Dobro večer, Makedonijo, kade i da si? Kaj ste ve luge moje, pa dali ste dobri da vi kažem iskreno. Znaš što, Marta, samo jedan sovjet od mene ušao na startot? Dobližite malce kamerčeta po namo. Aj, gledajte sada zemljotres, gledajte sada zemljotres. Tri, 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 dva. Ma kako ga drži? Propadna sve, propadna sve, propadna sve. Zlatni račun. Dobro. Ajde, dobro večer, luge. Ви посакувам убава вечер. Не е матна сликата. Стави си ја во HD, брату. Доле имаш сетингс, тоа што е до CC. Тоа кругчето како... како тркало од трактор. Така изгледа. Шала на страна. Добро вечер, луѓе. Добро дојдовте во еден подкаст. Вечерва без лимит. Јас и Зоки. Баш ми е кеф што го правим ова, затоа што многу од вас не баравте вака сами за да коментираме актуелни теми. Имаме многу интересни теми за коментирање, шоу бизнис теми, трачеви, кое заедно на естрадата, тоа ќе го каже Зоки, но пред да започнеме со подкастот, би сакал да се заблагодарам за поддршката на спонзорите и да најавам нова соработка која што започнува од овој подкаст. Јас сум баш онака среќен и горд што Мега Мобил го препозна квалитетот на нашиот подкаст. Мега Мобил се наоѓа во населба Аеродром, веднаш до Палма на самата автобуска. Од тука веднаш, значи десно, една убава приказна која што трае, верувале ли не, 20 години. Оваа сабота прославува 20 години во текот на целиот ден. Веднаш до нивната мобилара са бајлечки, ќе имаат коктел забава. Можам веднаш да кажам дека ќе има 30% попуст во текот на целиот ден, на целата галантерија. Ако ќе се спомене Мега Мобил, буквално се што ќе ви текне. Од звучници до делови за автомобил, светла, ринглајтови, футроли и она што е многу битно да кажам дека имаат достава бесплатна доколку нарачате над 400 денари од нивната веб страна која што е megamobil.mk. Се што ви треба. Имаат. И секако фала ти Зочко сервис, но да потенцирам дека на сервисот нема попуст. Би се заблагодарил секако и на Протеини Си. Протеини Си денеска ги чекаме да ни донесат прекрасни барови, да. Нешто што ќе донесат таму да видиме сокчиња, се што е здраво, крофни и секако дека ќе се налапаме. Зошто добро вечер? Се налапаме од добро вечер. Како си? Тука сум ја. Ја ќе ги кажам генералните спонзори на нашиот подкаст No Limit, тоа се DVN и како знаете, сите дека вечера ќе даваме 20 ваучери. Кисела вода, Аеродром и Беверли Хилс. Конечно да бидете милионери. Денеска е денот на Тошо Проески и денеска решивме со Стефан да подариме книги. Книгата за Тошо Проески што ја напиша Сурја Делковска. Тоа е печатница 11. октомври од Прилеп, која не ги подари ве книги да ги подариме на вас. И контакт за телефон е, запишете го, 076-444-792, тоа е Паце Милевска. Ке ги ставите на изе и ке издобиете кригичка. Дали може да одиш малце подесно со столот? Ајде, не, леле подесно, лево ти, ке се отруја, господи! Десно срцка, уште бе! Браво, ај малце повлечи го са микрофонот. Браво бе, тето, ти си злато човек. Ти си злато од човек, ти си злато. И вечер имаме многу јака игра со Стефан, му донесов од Холандија, од Амстердам, многу јави коцки, а како се направите дома? Што се овие коцки, Зоки? Срцка за секс пози. Секс пози? Едната пишува каква е позата, а другата каде. Оу, гарден! Еве го Стефан. Ти ги подарувам со Марта, да си играте дома. Ти си сварно ненормален. Многу се јаки. Добар си. Ајде ти вака сврти со ова, да ја имам. Му се падна, како е, блоуджап. У гарден, у Катланово. Ајде ти срцка. Ајде. О, шо ќе се падне, тоа со Марта го правиме. После емисија. Добр. Шауер. Добро, а која поза? Оу, Мартиш Базе си ти. Доги стајл. Срцка, кажи им денеска што може да... што ќе добијат?
Еве кажав дека добијат пет книги од ова е издание на книгата Ова не е крај на Тоше Проески, која е напиша Сонја Неделковска. Така да првата книга излиза на 2004 година, само 3000 тираж имаше, се распродаде одма. Еве шанса да ја добиете да се биде вашиот дом. Пишете ни коментар, некој убав цитат од Тоше Проески и книгата ќе биде ваша. И нормално, како беше тоа, subscribe. Subscribe, значи вака, за да доделуваме книги, денес ке имаме повторно некоја цел што треба да се исполни, а тоа е 112.000 и колку са subscribe-ери? Па нека, ја бравам 100 од книга. 100 од книга? Да. Значи, кога ќе стигнеме до 112.200 subscribe-ери, доделуваме книга, па потоа на секој нови 100 ќе доделиме 5 книги, што значи дека не треба да заборавате да ставате subscribe. Мац спрашува, би ја платил, каде ја има? Книгата има во печатница 11 октомври во Прилеп. Okay. Контакт за телефон ви е госпогата Паце Милевска, 076-444-792. 076-444-792. Паце Милевска, тоа е... 792? Да, печатница 11 октомври Прилеп и тамо може да си ја купат, у продажба ја мислам дека ја нема. Ако не грешам, не знам. Мака видео, зашто пишуваш риб, брат? Па денеска му е роден на Тоша. Кој пишува риб? Ти си модератор, не би требало да пишуваш риб, риб. Значи да веќе цркне стримот. А, би сакал секако да кажам дека денеска... Не, он мисли на Тоша Проески, сигурно. Не знам. А, како се вика, денеска ќе доделиме и прекрасни слушалки. Марта се смее, сака да ги доби она, ќе ти купиме од Мегамобил. Зочко, вие ќе ги доделиме на некои од вас, но треба да го гледате подкастот денеска, за да ги добиете и да ги подигнете, тој што ќе ги добија, ќе може да ги подигне од Мегамобил. Повторувам се, наоѓа во аеродром, веднаш до Палма. Мислам дека нема шанси да ги промашите кога поминувате од Седмица на кај Скопјанка. Ке се свртите на десно и оп, Мегамобил. Срцка, што сакаш да ти купам тебе за да оздравиш побрзо од Мегамобил? Вакви слушалки. Поишајде, побарем. Црни. Што сакаш ти купувам? Не, црни слушалки. Црни слушалки, за да ти трне во животот. Така е. Окей, луѓе мои... Извини, Сонја ми пише порака, вика сакам, инсистирам, тоа е нели, авторот на оваа книга, Сонја Неделковска, инсистираше првата книга да ти ја подарам тебе. Стварно? Да. Ао, фала. Повели, и ако можеш сега да отвориш на страна 100, ова не е крај. Да. Леле, отвори на страна 100. Ма сварно многу ова. Многу ова книгата. Отвори на страница 100. Чеки. Стотка таму доле пишува. Ајде. Стотка. Каде бе? Па доле пишува 100-та страна. Тубри. Книга немаш свртена од 8. Не фалат страници овде. Како не фалат? Ова не е нормално. Срцка, гледај. Доле пишува 100. Ова е 90, така? Да. Овде е 109. Па, ти си ги украл. Леле, се пореметано. Стотка барај. Кај се страниците? Чик. Ти не имаш матерно книга от 8. Стотка. Ај, 9 е стотката. А шо пишуваат? Шо е работава? Шо? А, да, добро, тоа е супер, после ќе почитаме, некој ќе подариме книга. Ајде, стотка. Шо се... Читај, стотка. Се збудале, а викам, шо ги патико? Држи малце. Да, тази ми се, ти сега чути е добро. Знаеш, оно, јеховини сведоци кој ќе направат? Дебре. Кој ќе ти се пушат? Ајде, стотка. Ако не лайкнеш сликава, Исус нема да ти помогне. Денеска ма на Тоша Проески роден ден, ќе пунеш 43. Чекаме малце, стој, јас сум збунет, застани. Да не повика ти да пишуваат мисли некој. Да. Цитати од Тоша Проески, леле, ово е ненормално. Затоа сме без лими. Психоси. Ја се извинувам, луѓе. Читео тука, почне. Чекаве, тетко. Пошто му е роден на Тоша Проески, ке му посветиме. Значи, ова е, дечки, 100-та страна од книгата Ова не е крај. И Зоки сака да го прочитам ова затоа што ова е твој цитат. Така е. Значи, ти си селебрити уште од времето на Тоша Проески. Така е. И тама на крајот ке пишува што пишува. Чекај малце. Дали може да прочитам, дечки? Пишете си тук коментар. Не. Да. И да ставите да лайк, да го поддржите. Овој стрим.
А јас би сакал секако да кажам среќен роденден, штета што човекот не е тука со нас. Колку би било убаво да... 43 години. 43? Да. Окей, okay, ајде. Ајде, че почине на твоја возраст. На 27 години. 26-7. Трагедија, Зоки, што да кажеш. Чите душичке? Тоше повеќе ме доживаше како... Чекам, младце, ова не си ти, не? Со Кристијан, ова е внукот. Не, не, не така. Да, ова е Кристијан. Окей. Okay. Тоше повеќе ме доживуваше како љубител на животните и ветеринар, отколку како таблоиден новинар. Чудно. Секогаш кога ќе ме видеше, прво ме прашуваше за ветеринарен совет од типот кога е втората вакцина, дали во храната се става 2 или 3 капки витамини. А зошто? Што е имало? Имаше шарпанинци, имаше и самојет, да. Браво. И лабрадор. Дали во храната се ставаат 2 или 3 капки витамини, тој се грижеше за сибирскиот самојет барон. Како за мало дете. Барон е неговиот... Да, почилен. Често почилен. Знаеше да ми се јави и доцна во ноките да ми се пожали дека кученцето не јаде или го боли стомачето. Јас се смев, а чеке бе малце. Ова ти збориш... Јас зборам, судја ми правеше интервју на сите од нас. Аха. Ти соработувавме со него и ја го кажам... Јас ето, мислев мој... дека он некогаш го кажал ова за не, тебе. Не, јас го кажам за нашот однос. Шо ми е денеска мене? Осетка, ово е фарно е шлак. Боже, се напуни, паре полуда. Мрднат. Ја чем новина очари да очека банджи. Ајде, продолжи ме, чита, ајде. Читај. Срцка, цитираме ние сами подкаст, бакаќи ми се позабавно ми е. Често знаеше да ми се јави и доцна во ногите да ми се пожели дека кученцето не јаде или го боли стомачето. Јас се смеев и му велев, остави го кучето ке си порасне. Не, не му се треси толку, туку кажи некој љубавен трач за насловна. Тоа си му викал. По некој време го прашав како е барон. Со тага во гласот ми кажа дека му го отруле во куша. Му го отруле. Кумши и толку беше. Толку го сака македонците, знаеш? Се дозна... Па кумши и толку може да биде друг. Никогаш не му стана јасно како еден ветеринар работи во жолтиот печат, кога со Сдруженијето за заштита на животните ПАУН, правевме акција за донирање храна за животните во зоолошката градина, тоше донесе цел камион месо за лавовите. Така е. Браво. Ги сакаше многу животни? Да. И за љубовта кој шарпаниците повторно е виновен, славен. Кој е славен? Зетбо. Зошто? Затоа што он му е метал таа љубов кон шарпаниците, кој македонска раса, нели? Ти треба да ги сакаш поише од сите нас, зашто си вамаровец. Шо има везето? Па, македонецот е... Македонецот. Македонецот е вамаровец. Шарпаниците е македонско куче автохтоно. Шо ме везе со... Што сме ние патриоти, бла, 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 и са кучето, место да чуваш дома Бушон, hello. Бишон. Бишон, треба да чуваш шарпанинец. Леле, појачање стига. Протеинчичци, и довршиш го тоа душичке. Ве молам, не вознемирувај ти јаме да решиме прво нешто. Допочитај го. Дај. Срцка Марта све ги не изеда. Срцка чекаве, нека си очекува луѓето, ќе го дочитам. Да. Значи, ни стигна протеински барови од протеини си, ќе ја лапнеме по едно? Јас ќе лапнам баква од боровинки. Јас ќе лапнам од банана Blueberry. И шоколадо. Прв пат ги пробуваме да видиме дали се убави. Иначе цело дивијан ни кажа внук ми јадале барови. На работа, трета смена. Одале на пензиска си купувале. Ја мислам нега протеини си треба поише паријати патлата. Па реално. Да не си ти нема да. Апсолутно да. Пред некој ден влегува во Тинех, си таме гледам и вика сите се подадат кога кажа Зоки. Е, гледаш? Кажа бога на газдава. А што се случува со Манда? Прочитај море! Чекај малца. Сецко, од толку скупичко се удави. Чекај, се удави. Написано, не старо судови. Да ставате трестан по гъс, ова по... Чека малце, Зоки, нешто се десило со мандар. Шо му е на мандар? Не знам. От кај читаш сега? А, сега 100% на стрим и не заебава и се смее. Се смее така? Вика мандар го апсила. А да ти имам матер. Како мислир? Седи на стрим и сега ни... Клоша, ради, беге таму. Поздрави го, Мандарај. Поздрав до Мандарчо и до неговото мало куренце. Чекай, до кај бе.
Значи, за љубовта кон шарпаниците повторно е виновен Славен. Човекот што ги знае сите тајни на оваа раса. Ајде. Па престани да го прештам. Дури подготвува книга и документарен филм за овој автохтон вид животно кој е синоним за некои предели во Македонија. Првиот шалпанинец што му го дадов го нарече Вис, за да го асоцира на височините. Го чуваше околу 6 месеци и одеднаш се разболи и умре. Многу тагуваше. Тоа не е мој цитат, тоа некој друг пишува таму. Стварно се да нормален. Постава ова што пишува тука. Со та го прочитав. Со така во гласот ми кажа дека му го отруле во Крушево. Никогаш не му стана јасно. И заграда што пишува. Никогаш не му стана јасно како еден ветеринар работи во Жолтиот печат, добро, и пишува Зоран Василевски, фаци па, нови. Па тоа е тоа што да го кажа. Тоа е тоа, Зоки. Зошко, пошто стигнавме до 112.100, ај, нема да чекаме до 200, да дадам една книга. Е, ај, биде некој што напиша лубав цитат. Ајде. Гледам дека имаш лубав цитат. Ајде, дечки, да видиме некој цитат, за да добиете книга, од каде ќе може да ги подигнат? Нека ми пишат мене во инбокс, кај да сега ким ги однесам. Марина Нанчовска вика, мене ми е незамисливо дека некој кој може да им помогне на оние кои имаат малку или немаат ништо, ги затвора очите и не им подава рака. Дали се свегиле да барам друго? Да, убава е. Убава е? Да. Марина Нанчовска. Марина... Дали може некој да запише? Еве ја пишувам. А, добро, извини. Марина Нанчовска, добро. Е, сега јас велам, кога ќе има 112.200 субскрајбери, тогаш доделуваме... Тогаш доделуваме... Тогаш доделуваме друга... Значи, луѓе мои, ставете субскрајб. Зочко? Без лимите, нели, концепт во кој што се зборува трачеви. Да. Денеска луѓето очекува трач, ти како таблоиден новинар, мислам дека е време да ни кажеш некој нов трач, што е најактуелно во градот. Ја првим би ја подржал Северина. Добро. Нели, го, денеска е топ тема на сите балкански медиуми, на сите хрватски вести, и го земаа детето судот, и го даде на татко му, ја би ја подржал неизе, затоа што е сепак мајка, е јавна личност која нема направил никакво зло, ама е доставно судот и го зема детето затоа што таткото на малиот е мокен. И а што е тука, работата? Зошто е? Па затоа што се дужеа долго години за старателство и сега официално судот му го додали на татко му. Баш ми е жал за неиза. И сега сите хрватски медиуми се кренаа на нога, судот исто треба да оправдат зошто детето е дадено кај таткото и е земено од една мајка која сепак е самохрана, која иако е јавна личност, иако е многу позната на Балканот, детето препада на татко. А ја знаеш приказната? Што се дешава? Па после неговото раскинување, он нешто почна да ја тужи, да ја матетира и се закани дека ќе го земе малиот и дека стварно ја го зема. Идиоти. Па не е фер. Чекай да видим ова. Само да видам. Изгубила сам едно дете ова 2017. Северин суд поново одузео сина. Певачица се огласила. А, ово е човекот со Шимат Пронич. Не, тоа е. Тоа е друг. Тоа е? Не, бре, па ти па. Зоки, тоа е? Не е тој. Бившиот? Не, па он е бил милион бивши. Првиот сопруг е тој, нели? Не беше она мажена за него, тој беше фрајер. Тоа со јактата, она која беше колку 20 години. Не е тоа. Значи, добро, ти ја подржаваш, ова е драма сега тука. Треба да ја подржиме и сите. Шо мислите вие, дечки, дали е окей да иземеш дете на мајка, работоспособна, нормална, убава, згодна. Башка, греота. Стефан, ти шо јадеш? Би се удави, огина ти. Леле, мајко. Светко, не е нормален. Шо да зборам, јадам. Протеини си. Јас удав. Ова шуба ова била од јагодча, чуја. Ја мислам дека овакво нешто не постои никаде. Кашла Стефан, треба протеини си да бере почесто. Па, ако си лапка, протеини. Чекай, луѓе, зашо пишувате сега цитати? Значи, ќе ви кажеме кога цитати. Прашуваат Зоки, зошто се уште Александра Накова не е во подкастот? Александра Накова имаше, сам да кажам, корона. Стварно имаше корона, бајде ја оздравена. И после некоја време бивме на кафе и ја фатив. Мислам се разболев ја, не знам, имам корона, ама после седиме со неја на кафе, следен ден ја мртво болен. Имаш корона?
Не, немам сега, ама препоставам неко ме фати нешто. Тако. О, здраве? Ја мирис, да. Буди па на тамо малце. Не, да. Нема да имаш no limit со Данела. Срцка е многу интересна работа. Секој ја најавив, има коментари од типот на Зоки повлечи се од подкастот, отиде подкастот у политика. Демек, фатив страна. Па види, јас сум работал по телевизиите, кај што имало и политичка програма, и забавна, и курса треса, што сега да напушта фајлен телевизија, зашто гостувал, не знам, Бранко Црвенковски. Будалетини. Леле, види што пишуваат, Зоки. Раке у хороскоп Стефан Алчен е особено за храната, сакам и те разбирам, Стефи. А што ме врска ракот у хороскоп? Има ли бе некој нормален нашев стрим? Дали има еден нормален? Не, ајде да збориме малце за тоа, ме интересира. Зошто, стварно, не бе, са, одлучив да викам политичар, актуелно е, ке има избори, секој има нешто да каже. И сега, например, се почна со Пасиев Данела. Јас покана ќе паратам до сите, зошто да не. Мислам, секој што сметам, има еден двајца што не би ги викнал никогаш, но секој што има интересна приказна, инспиративна приказна, независно од кој со кој е скаран, зашто таму сите со некои се скарани. Да, бе, да. Тоа се луѓе кои што завршиле еден-два факултети кои што поминале во животот нешто, да зборуваме за нивната човечка, приватна страна, а не е политичка. Во цел свет тоа го прават и сега па, тука не знам... Па ти меше ги во тоа... Не знам. Во подкастот взимај од ВМРО, од СДС, од Левица, па, од добра, Туи, ма, Муи... Треба да почнеме, значи, полека е, после Данела можам да го најавам, да ти кажем, можам да најавам уште еден гостин што ќе биде политичар, така се погоди еден под друг. После тоа ќе има те страда човек, после ќе има повторно. Сакам да те прашам, кој ти беше Апасиев, јас не ги познам политичари многу, така што ги знам нели од култура. Никако ми збореше нереално, да прашам, сакаше да дојде Тито, времето на Тито. Што? Да се вратиме времето на Тито? Да. Така јас сфатив. Добро, има позитивно мислење за Тито. Во принцип, тој комунизам како систем, како убедување, него му е па, добро, да. Види, знаеш, едно научим, мои лични ставови нема да кажам јавно, јас имам почитување кон секој што си ја работи работата, да. Освен за еден двајца, но нема да ги кажам кој се, за да не си се замерам за безпотреба, да направиме сега глупав трач муавет. Сварно, зашо донацијава не излезе? Мартин, фала ти брату на донација. Поврзано ли е таму, Марта? Видете, евеа. Добро, се извинувам, треба време. Значи, со Велија Рамковски им излезе нешто приватно. Јас се надевам не веќе биде секако што треба. Мислам ништо страшно да не ме разберете погрешно. Ке се договориме, Велија има големо почитување од мене и се надевам дека понатаму ќе дојде. Кој? Мац, немој да кенјаш, Мац. А ти ја пука Данела. Мац, ти си модератор, ти треба бидеш транспарентен, ти не смееш тоа да го правиш. Што има интересно во градот, Зоки? Што се случува? На порталите деновиве читам, нема што да почне да што ствари се препишано. Бака би ги нападнал малку женски магазин, тоа е портал, каде што секој ден бре луѓе аман кои сте што сте да ве видам, пишувате за хадината на Агнеса на Балот и за Лилич. Аман виша. Кој обисеш кај дошто на Балот Мадона и Лейди Гага. Овие двете се ставаат оганчиња на Инстаграм. Како беше Балот? Добро ли беше? Па било се глубо. Ама ти нонстоп не пишуваат за Цеца кој најголема звезда што дошла на тој бал или за Театировиќ, за Халината, за Агнеса. Зошто е тоа така? Затоа што Агич има пријателка новинарка во тоа некоја no name, во тоа женски магазин, да ја направам рекламча. И оваа ностоп ја фура. Јас ја ефну, една лична што знам дека работи во женски... Кажеме кој? Добро бе, не мораш, ај. Добро. И викам, добро, луѓе, аман. Она вика, управа се, вика, забраната не е на колегиум. Фала Богу. Кој пишува за некоја жена што е no name, што не работи ништо? Кој е no name? Па Агич, што работи? Па не збореше така за незазоки? Не, јас тој кој што му кажу дека она нема професија. Ти збореше дека ја звездетина? Не, она нема професија. Како нема инфлуенсерка? И шо инфлуенсерка? И како шо? А има ли професија? Па инфлуенсерка не е професија. Ај, Лилич е новинарка, со години водителка. Ама инфлуенсерка е новата професија?
Pa ti što si u momentov? Youtuber. Ja što su me, Zuki? Ne vrabotili sme? Kako ne ste vrabotili? Imam firma. Pa normalno. Je, Zuki, be, zdravstvo nemaš. Ne sam puštil plata mjesecu. Ti si stvarno nenormalen. Ti ja praviš od zez da ne iza? Sada pak je zboriš za ne iza. Ama ne, ja sam... Srcka, ja mislim da ga treba da se skaraš od nekoj drug dosadne si više. Čekaj. Sekoj podcast za gdje se zboriš i za Lilo. Ne, zboram za Fustora od Neizen. Okej, okay, jednaž ga objavila. Ne, ja mislim da si ludo zaljubim vo Neze i deka ne priznavaš i sekoj podcast zboriš za Neze loš. Čite što mi je pišla tu kam? Fuck you, I'm a superstar. A ja slušam deka si, ima, im, si ги блокнал сите. Да. Од Зоки Давидков да. До кој таму друг? Да, да, го, доста ми е такви психопати. Дебре не сери, са се заебавам. Срцка не е заебанце, доста ми е више од цицачина енергија. Дај ова, дај она, помогни ми ваму, јави се на ово и заврши ми работа. Они ми го себе Срцка, се плямпаат, после јас сум кривен. Ова е лицемерен свет и тоа треба да го разбереш. До, тачно. Мене не ми се свиѓа така. Ама тоа не треба да те повредува затоа што и ти си бил лицемерен. Не сум бил лицемерен. Ја сум кажал се во очи. Све? Да. Кажи ми сега што мислиш за мене. Да ти кажам са некој друг трач. Сватев оваа недела дека сите живо и диво си спејбало меѓу себе. Кој си спејбало? Саке почнам. Може ли да дајме прво слушалки? Мај, чекај малко. Додека сум во форма. Срцка, 2400 не гледа, дај да прекинеме гости, да викаме се тераме сами. Па, чега вака, дали спонзорите ти се согласуваат да тераме сами без гости? Да! Да! Читам ја на портали. Чега малце, викаат, извини, Лазаров не си управо. Е вака, Ивана, поздрав Ивана, фала ти што си мембер на каналот, викаш не си управо, не треба човек, не треба да биде лицемерен и да не мисли лошо за други. Апсолутно не треба. Не зборам дека мислиш лошо да си лицемерен, не значи дека добро, мислиш бе, лошо. Е вака, са и бе, влечеш да уста. Грото се лицемерни. Чекай. Почна? Не. Немој стој. Влечеш да уста, сега се вцрвенам, ќе ме фати канцером. Вака са. Седам со Агнеса на кафе. Не, пак Агнеса. Морам да ја спомнам. Седам на кафе, она ја плюка Лила, а мајка ти јеба. Ја ја бранам Лила, чекај бе малце, викам, она е жената у години, водителка трезва. Не, ова истото. Запошто ми се блокирани, ми праќаат фановите, нели? Како се става срценце една со друга? Па не можам тоа да го сватам па да ме убиеш. Ја не можам реално. Мислам па, реално. Ја почитам ја, не се ја почитам и стаи на Лила сликава доле огинче ја лайк. Мена не знам. А се гледа. Мена не сам и нема згрешен, ама тоа е стварно. И мене не ми згрешило. Она што е луда, луда. Ама сакам да кажам, барем не и става и лайк. И они се одружуваат кога не зборат со мене, кога ги блокирам тогаш се одружија. А зашто се одружија? Сакаш да ти кажам? Зашто? Затоа што вака е. Истите спонзори се вртат. Разбираш? Оваа ки најде еден, оваа ки најде друг и тоа е кругот. Ај, доста е. И тука ме Юнифа и Зоки Давидко што го плюкаше Агнеса кај ке стигне, дека косата ја запалил, чекай малца, ја запалил косата, плавата русокоса и ефте на коса иставил, ке го тужеше, ке му викаше инспекции дека го враќаат во штип и он сега со неа, вака, на балот. Идеме на бал. Мој бре клошар едни, разбираш? Е, тоа ме изнервира. Ајде блок, fuck you, разбираш? Ама зошто за... Идемо далје. Ајде си да аплауз у коментар, аплауз, аплауз, аплауз. Дали ви викнал доктор или професор? Срцки го имати докторот и професорот проти мене, Шокеви е друг со три факултети, човекот за Агнеси и Лила има докторирано. Уште, мене Зоки Давидков ме вика, а бе знаеш, вика, Лила се повлече од вашата дружба заради Агнеса. А Агнеса и Јона и Јон, три несреки, три сестри судбини, се ставаат, како се вика, огинча. Зочко из бек! Удали, едни. Чекај малце, кејф ме да доделиме едни убави слушалки. Ајде. Марта Лазарова. Марта, коментирајте ги даваме тебе. Значи, мегамобил.мк. Можете да си купите од резервни делови
Опрема за репарација на екраните, статури, пенкалце, екрани, задни капачиња, маски, звучници, после идеме гаджети, Android TV Box, Smartwatch, имате компјутери, компјутерска опрема, да не погрешам, лаптопи, значи имате столици за онакви, предпоставам, геймерски столици, ако не сгрешам, автогалантерија, видеонадзори, аларми, за мобилни телефони имате футроли, држачи, полначи, USB, значи во Мега Мобил имате се што ќе посакате поврзано со ова што го кажував. Ајде, леле сите, јас пишуваат зоки. Зочко, ако рипнеш два пати, ти го давам тебе. Како да рипнам? Скок-скок. Кај да скокнам? Од кур на кур. Чекај, стој. Може ли три пати? Стој. Ајде, дечки, сите, јас, зоки, ќе кажеш стоп. Скок, скок. Се шалам, чекај, застани. Ќе кажеш ли стоп? Ајде. Чекај. Ајде, број, број од 10 до 1. Многу е од 5. Ајде, многу е. 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Мануела Стојковска добива прекрасни слушалки од Мега Мобил. Слушалки. Дали сте слушали за слушалки? Мануела Стојковска... Ама, сварно се многу, бе. Wireless headphones. Прекрасни се. Значи, вие ќе можеш да си ги подигнеш во megamobil.mk е с вебстраната, а ќе можеш да ги подигнеш во Мегамобил, во насел, во аеродром, кажав неколку пати каде се наоѓа. Дали ја запиша некој? Мануела Стојковска, запишите, молам. Значи, со лична карта, ќе одиш таму, ќе се представиш и ќе ти ја дадат. Ја дајаме са 5 ваучери од Дивија во кисела вода. Ја дарча се. Ти се нашите генерални спонзори, така да ја веќе дајаме 5 ваучери од Дивијен за кисела вода. Ајде, Стефчо. Елена Стојковска добива ваучер. Ама да се полнолетни со лична карта. Полнолетничич. Елена, како ја рече? Стојковска. Да, знаеш дека сварно почесто сакам сами да правиме? Мислам дека треба три гости сами. Три гости сами. Така е. Дали се слагат? А дали ме мата ти нешто корела? Договори се гостин? До кај си со гостин? Ти потврди да го најавиме? Ти морите тоа. Чекай. Втор ваучер, кисела вода. Георгија Танасовски добива од кисела вода DVN. Еј, морам да кажам за DVN после ова. Ке ми даш? Добро. Три. Шо за гулаби? Шо бе за гулаби? Не знам за кој голови зборат од публика. Дарко, фала што стана дел од екипата на Лазаров и што стави субскрајб. Чеки, не те слушам. Магдалена Смилеска добива ваучер, бидејќи е мембер на овој профил. Значи, со само 150 денари мембер, ако станете, добивате ваучер од 1000 денари од DVN. Магдалена која? Смилеска. Плюс субскрајб, ако ставите, имате повеќе среќа во животот и по хардкор... Уште две. Ивана Здравковиќ добива ваучер поради тоа што е мембер. Дали некој пропуштив? Дали има некој? Глорија Димова добива ваучер поради тоа што е мембер. Марта, дали си мембер? Не. Сакаш ли да добиеш ваучер? Сакаш? И не си мембер, не може. Глорија Димова. Срцкова, Марта е стварно нема стоп. Па нема на кога се метна, со кого спие. Пази с кем спаваш. Што сакаш да кажеш за тоа? Да научам на тебе. Буда летина. Што демек ја само пари ме интересираат? А што са за гулабите? А за моите гулаби дома? Кажи гулабо дали се уште доаѓа. Са се два. И са бале се имеа на гелиндарот. Стварно ја носам храна у ваквото и гледам ја натрти. Викам леле уште јајца ме фалат са. Стварно е издупи. Прв пат гледам како се имат гулаби. Шако вака и се качи, вака и се качи, вака прави се опашката. На гелиндар. На гелиндарот на тераса. Знаеш, ако они не имаат пенис, имаат клоака. И клоаките се... се спојуваат, и они вбризга сперма, и после се спарат јајца. Ај, престари, ај. Ај, пиши... Е, маскираниот Дарко, како да ви дајаме сега? Ај, во следната ќе ставите таму двајца нови мембери, за нив ќе има ваучер, ама после. Добро. А кажете што сакаш да кажеш за DVN?
А, да, многу интересна ствар. Дивиен прославуваа во Беверли роденден, а јас си отидов на сестра ми на представа и со Зоки отидовме у казино за да ги поиспочитуваме, нели, по повод отварањето за аквато. И ја влагам. Спонзори се. И ја влагам и Зоки. Леле, јаки со респект. Немав рулет игран од 18-та година. И седнам на рулетот, ми дадоа ваучер за да играм. Те видов ки ту бија. 50 лиди направив за 15 минути. И да бидам искрен, ми даде мене 10. Да, и сакав да ги вратам, затоа што сепак се наши подржувачи и пријатели. И решив, одно му дадам на собственикот и ми вика, не, ова се твои пари, со среќа нека ти е. И отидов за Зоки, му седам на татко ми, на мајка ми, кај сте? У кафана. И не им кажав, отидов у кафана, само ми плати сметката и си отидов. Топ. Ајте така. Ме, би се докажа ти падна пари. Во принцип, треба да се свати дека тие пари се за човек да ги потроши веднаш. Така, тие пари се така, за забава, како ошто така дошли. Така да коцката не ја разбирате на лош начин, ја секогаш го кажувам тоа, туку на забава, се додека го гледате тоа како забава, нема проблем. Се додека не го гледате како забава, тоа е проблем. Така се. Пошто знам дека на секој подкаст многу обожаваш да трачариш, да збориш за љубовен живот и се. А, не зборам веша. За други. Ја зборам ти, не може. Така, ја мислам дека е време малку да збориме за твојот љубовен не, живот. Не, тоа тешко. Седи се вака, јас на тебе интервју ти правам. Од кога Зоки Фаци не е заљубен? Односно, кога последен пат се заљуби? Па одамна. Опиши ни го. Ајде дајме книгичка. Не, не, да книга даваме на 112.200. Колку има сега? 112.143. Сите сабскрајб за да доделиме книгичич. Таа е твоја. А, да. Марта Зимија е тама, овој ки ти ја продала. Значи сите сабскрајб за да дајме книга. Дај малце за твој љубовен живот. Дали има некоја случај кога те оставиле на седило? Таква нема да се роди. Е, лажеш. Не. Зашто се срамиш? Ја првен три пати ја мерам. Ја шапотитка си, сакаш една... да сите разбориш за тебе не ја ја само да кажам дека три пати мерам, еднаш сечам. Разбираш? Имаше донација предходно. Стој малце некултурно што не му кажа фала на човекот. Чек, чек. Чичо изгледа, неа виде донацијата, ти пишев дека не сум во Македонија, дај им го вучер од некој чет. Готово, брату, фала ти маскираниот. Да си здрав и жив. Вика Стефан, дај него дире Зоки многу искрен и шоу прави. Добро Зоки па, да не ти гледа. Дека е лудак. Јам нови цвикери, Срцка да дочи. Добро Срцка. Предска си ги купив. Не, мора да бидеме, ги. Мора да бидеме good cop, bad cop. Така е. Ама да кажам, тоа е шоу бизнес. Срцка, а мене ми се сосем окей тие работи. А мене ми се. Затоа што, знаеш зашто, излагаш на јавни места на забави, прослави, така ке се видиш, слободен си, Ферари вози овој згоден човек, успешен, девојката е прекрасна, си се споиле, мачка со Едина се споиле, Тамара, не си на дечко маш, сега што е? Да. Исто е, што има лошо во тоа, мачка не се разбеле, си нашол Едина, Едина е убава девојка, мислам, во секој случај. Така, си е бе убава девојчето, ама... А сега убава е. А? Ја не имам видено одамна. Знам дека со Гоце Гошев као одеше, беше убава девојка. Убава и сега. Не сум ја видел. Даде ме ли? Никола Груевски, кога со мене подкаст прашува, Зоки? Кој? Никола Груевски. Па стварно, зашто не го видиш у подкаст? Здравја. Или можеш да снимиш со него у Мачарска, кај е таму? Здравја. Што прашуваат? Ей, во недела бираме зимаш, во недела бираме нова кола од Autovelt. Ке се договориме само со мандрат и звони телефонот и изгаси го. Не ми звони. Е па што ти? Па ми стигаат порака од моите фанови, Срцкуш. А чекај сакам да видам на вистина на МК, обично има некои трачеви, ама гледам дека се со Срби. Срцка многу ни е досадна страдава. Многу. Е вака да се пушти човек и да земе да коментира. Ама и луѓето знаеш кога коментираш од нашиот шоу вести. Бизнес? Еј, што мислиш за несреќава со Ѓорѓа Давид? Шуте па жена на автопат. Леле, гревата се потреса. Замисли каква судбина е тоа. Ни крив, ни дужен, човече, според мен. Та на автопат била жената, ама види, и да била крива или не, и он, небитно она е почината. Знаеш, страшно е тоа што самото тоа дека си утепал човек те... Нема, разбирам, сега го теретат за да го осудат човече. Шо е крив? Да идеш ти на автопат на таа магла во два сабајле? Не можеш да знаеш колку возел. Кај ке видиш ти човек? Не знаеш колку возел. Зоки автопат е стотка еве да возел. Леле, страшна работа. Не дай Боже, Стефан. Ја тоа најмногу се плашам. Ја мачка не јам сгазна, не па не дай Боже човек да сгазиш. Ајде да даме книги, ајде. Ајде да книжичка. Ајде, дечки, со цитати, ве молам.
3000 луѓе не гледаат Зоки, честито рекордот да го постави. Ти ја па си е в толку ста. А па це, реално. Деле спремни, види ги, види ги. И протеини си, и уште едно ми е остана. Протеинчиц? Многу се јаки. Сръцка. Многу, јас се навлекав да ми се купувам секој ден. Значи, ја бев там, земав протеин, земав креатин, земав БЦА, земав витамини. А ти шо си земал? Само вакви се купувам. Сръцка, за тебе и твоите мисли, треба да взимаш кровни. Кровни? Протеински. Аха. И да ти даат Д витамин. Да, може. Д витамин ти фали? Да. Ја мислам, и С витамин. Може. Друго? И... А, ти треба и Л-карнетин, малце да ослабеш. На сабајле, една, како се вика, не е апче, капсула. Капсула да ослабам? Да ослабеш. Па повише од 70 кг што да се направам, 50, манекенка. Ке те правиме Зе Кефран, знаеш ли кој е Зе Кефран? Не. Зе Кефран од High School Musical. Дај телефон, че, да дајаме, како се кажа книга. Видиш, мови цитати пишуваат. Александар Накевски. Шо вика? Која ќе ви одзема це, ќе ви остана двете раце. Составете ги една до друга за молитва. Тогаш ќе бидете најсилни. Тоше Проески, браво. Александар Накевски, честито, брату, добиваш книга Тоше Проески. Кај ќе ги подигнат? Нека ќе пишат во инбокс на Facebook, на Instagram, јас ќе им ги дам кај да се. Добро, одиме дале. Пишете ми во инбокс и книгите ќе ви ги донесам кај да сте. Ајде дајме се ваучерчиња и после ќе дајме книга. Сега имаме Divian Aerodrome 5. Ајде, Divian Aerodrome, ако има мембери, нека пишат во моментов, добивате ваучер од Divian. Ако нема мембери, случајни гледачи, нека пишат јас и добивате ваучери. Се посра од јадење. Срцка прекрасни се, значи... Кој ги донесе протеини сија лалдама? Ја ставам бензин и ме научија когато ставам бензин и одам се купувам натре вакви. Кој те научи? Од 2-3, сам. Ти имаш фалер, не кажуваш. Како да не? Чулте господ. Милионер душички. Ајде. Ваучер добива Надица Станоева. Напоменуваме лична карта. Да, битно е да бидете полнолетни апсолутно за да добиете ваучерчич. Надица каква? Станоева. Каква? Мислам дека ми пиша некој од овие што ги спомнав сеја, сега ќе да проверим. Слушаш ли? Пиши там. А. Ми пиша некој од овие сеја што ги спомнам сеја да проверам. Што збориш? Кој ти пиша? Кој? Јуј, чекај ми избери името. Закан имаш? Не закана, нека сум управо. Еј, кој ти пиша ова? Ау, каква тензија ова, драги гледачи. Добра. Ова е, кој ти пиша? Се бунат. Кој? Сте небитно. Да, нема а, да, небитно нема да кажам. А, после ги почеш. Нема да кажам. Ти си нормален. Нема да кажам. Да ме прукаат. Дај тетко. Дај возбун, дај. Мандар ми пиша. Дај ме лажеш, дај. Мандар ми пиша, дај ми книга многу читам. Дај лажеш, 100%. Правиш драма. Трачо. Избиша душичке. Ајде втора. Не дам учери. Аеродром. А значи, кај тебе дајаш ве? На буцке ме да јадам говна, а ти се смеш, кај ще си јадеш протеини. Срцка, ја после лата не јадам говна за никој. На суцу. А шо, кој ќе ме тужи? Дека сум кажал дека... Јас. Нека при масажа му се кренала кура. Клевета. И шо е тоа клевета? Клевета. Па, лажеш, имаш доказ. Ерекција може да се покаже, па ќе ја видам таа шо го масирам. Ја ке те тужи? Се заебавам без оки. Не ли гледаш дека се заебавам? Дали си нормален? Трајков, Снежана нема тука. Не. Чекай, Снежана Трајков? Може да биде тоа машко име со... Ова женско име со машко презиме? Добре. Снежана Трајков. Добива ваучер од Divian Aerodrome. Шо е смешно е Марта? Дојди малце. Дојди. Абе дојди. Дојди. А како е Марта, Лазарова или Лазаров? Лазарова. Добро, Снежана Марков, Трајков. Добива ваучер Стефан Златановски. Стефан Златановски. И добива ваучер... Чеки. Може? И Дарко, бидејќи стави купи мембер опција од 150 денари, Дарко. Добива... Не, Никола, не Дарко. Дарко го доделува на брат му Никола Јовчевски.
Овие паметни инвестиции добивате ваучер за 1000 динари со 150 динари мембер. Никола, ти си за бизнес роден. Никола, како го рече? Јовчевски. Јовчевски. Јовчевски, значи повторуваме, треба да има ваква лична карта. Уште еден дај. За дивије на аеродром Душички. Уште еден? Да. Александра Груевска добива ваучер. Зоки, не, што сега ме те прашам малце, мога да си направиме? Што се деша со... Како рече? Александар? Као кажав? Како? Дюрчевски. Сигурна си. Александра Груевска. Александра Груевска. Не Гюрчевска, Груевска. Женско ли? Да, Александра. Александра Груевска. Констракта пак Евровизија, што збориш бе брату? Ама па и тапа, ама ми е ружна. Еј, види ги сега в Мангупски. Габи Атанасова си купи мембер и сака книга. Е, па сега некој да некој цитат нека... Ајде, Габи, смисли некој убав цитат, поради тоа што се нема мембер, имаш предност. Бизнес напред. Шо ма порака сум добил во инбокс цитат на Тоше Браос. Срцка... Чекай, да го почетам долу да се дигнал здрав прав човекот. О, шубаво, ова јас ќе ја подарам оваа книга на Валентина Раичевска. Браво, девојче. Па прочите го без оки. Ми избега се, чеки. Валентина Раичевска, уште една имаме. Ајде. Габи, напиши некој цитат што е интересен за да ти доделиме книга. И сам нека е фер. Срамото ги продаваш книгите на тоше 150 динари. Дали си нормален човеч? Кој виката? Страшно дури. Се оваа книга е 150 денари, не верувам. Леле, книгава нема вредност. Баш. Се зезаме дали сте нормални. Зачко, кажи ми ти на мене... Дај уште оваа да ја додаваме книгава. Уште една е. Ке ја дадеме на Габи? Ајде ја дадеме на девојчето. Ајде Габи. Како Габи Атанасова Митев. Габи Атанасова Митев, така? Да. Габи Атанасова Митев. Значи да делениц. Ако се луѓето од провинција шо правиме, како да ми ги пратам? Ти си дојдат. Е па да. За ваква книга нека дадат ја, или... Ја не имам намера да ги пракам по тоа карго-марго да се бафтам со што ми фали у глава. Ете и книгенцата, твојата земи си ја душичке. Ама се тешки. Па тешки се, многу се убави. Ајде се расправи, малце подкаст му обед. Кажи ми ти на мене како си. И што се случува со тебе? Добро сум. Одам на прегледи, се бајле бев ми вадеа крв, па ми правиа крвна слика, па се слушам со доктор Джонов, ке почнам најверојатно на онкологија со терапија и тоа правам. А уште немаш почнато со терапија? Немам уште. Оти оваа држава наша стоиш у место. Сите креваат раменици. А што се дешава со здравијата? Да не беше доктор Джонов, не знам што ке правам. Операцијата ја направи? Да. И? Операцијата е направена, се орети, чисто на све, ама сега морам да примам малце хемотерапија или зрачење, за да може тоа да не се шири. А ако го се шири, го јадам стапот. А може да не се расшири? Па, може да што да немаш. А чеки, мате, тебе тоа ти го отстрануваат и после што се случуваат? Повтор пат. И зошто тоа? Затоа што тој таков сарком, кој е многу специфичен и многу ретко се појавува, ете јас го имам. Јас знаеш, у све сум различен, па дори морам и од болестите да бидам. И сега фактички тој сарком, што го имам јас, е многу редок и не знаат што да му прават на онкологија ке нас. А, треба некое лекување надвор од држава? Да. Ми препорача Турска или Виена и тоа кошта околу 60 до 100 000 евра. Шо збориш? Да. Ако сакам да останам со нога. Чекам од се да се испратиме. Чао. Убава вечер, се гледаме. Фала ви што не почастивте.
Чекаво, малце сериозен муабет, нека си отидат па си продолжиме со муабетот. Чао. Чекай сега. До сега се заебавахме на подкастов, ама ова не е за заебанце. Па добро да сега. Чекай малце, немаш ли ти просто да се лекош у държава? У държавата? Последен пат кога бев ки онкологот мој, што ме води, ми вика, те спремам за зрачење, ама дојди у понеделник сабале во 8 биде ке мене у канцеларија да видиме кога ќе почнеш. Одам ја сабале тоа, ушо се доби после на Туцулев таму и он влага и вика, Зоки, ништо, тоа не помага, тоа вие две работи, лече се во странство. Ја го гледам вака. Джабе направи? А? Джабе го отстрани, саш да кажеш. Не, тоа што го отстранил, тоа е супер. И доктор Джонов беше на пат, чекав да се врати, сега се вратил, тамо дигнал узбу на човекот, кажал, ова е мој пациент и не смете така да го ставите, така да ќе ми се јавате, добив порака од понеделник за одам да хемич. А добро, Зоки, држава све мора да е со врски? Па не дека е со врски, ама гледаш дека не знаат, не знае некојаш кај терат, разбраш. И сега, например, таков редок сарком ко мојот, може никој ни, од нив не е сретнал неговата кариера. Сарком. Што е сарком? Па мене ми е сарком на мускул, тоа значи некој тумор или нели канцер кој се вика така. И сега тој е залепен на мускулот и може само една клетка да остане исчистена. И таа клетка после некоја да време пошири? Да се рашири. Така. И сега шо вика доктор Джонов, нека те оперирам секој месец. Нема логика, разбираш. Мене ми више како добро утро тоа све. Ама се вика што човекот се погоди од мајка роден па динал узбуна таму затоа што сраќа дека сум во ситуација каже што ќе морам нели да примам некоја превентива за да тоа не би се повтори. А ако не Турска не ми брега, последна опција е Виена. Тоа е тоа. И сега ти си стоиш у место. Секој ден ти е битен, нели? Јас не ме боли, не имам болки, ама не де Боже, да чутам од дрва да се раши, пали ке се оперирам. А пред кога немаше болки? Не. Никогаш нема болки. Тоа е некој промокурен таков тумор, канцер, што го имаш во себе, а не го чувствуваш, разбираш. И сега, пак ја речам, доктор Джунов направи све да почнам да примам терапија соодветна. Најверојатно викнал таму онколози и негови колеги, пошто он е хирург, пластичен, да, пошто како сум јас сепак негов пациент, знаеш. И он ме оперираше два пати. Да. Вториот пат кога требаше да се оперирам во Турска, јас реков не, јас ќе одам ке доктор Джонов. Му верувам 100%. Човекот е прекрасен. Не го познам, треба да запознаш. Треба да те запознам, да. И дај Господи, имаме многу такви хирурзи во Македонија. А каква е состојбата на онкологија? После скандалов? Стефан, не кеш да влезеш. Мислам, не имаш да го опишам тоа, а јас таму. Прво, многу народ, многу гужва, многу млади деца од 14 години. Таа девојка и гради више не и порастале од што е малолетна, она више фатила канцер. Шо ти разкажам? Тоа е да гради. Тоа е да го гледаш и да плачеш. Ма сега такво не е здравството, што да правим? Те пошуваат како го открија, немаш болки? Како го открив, па паднав у Катланово, нели ви кажував. У Катланово се сопна во цревото, поливав трева и направи шпагот, тоа пастолките беше лето, се лизнав. И вечерта ми се појавува топче на мускулот, тука баш горе на препони. Е вакво, помало од ова. И ја одам кај матичната и си мора кој мене шлакна до докторка, се ја поздравам, вика, абе си се лизнала, ајде тама мачка са аци до борици, ка ти помина. И ја купив аци до борици, мачка, и тоа не поминува. Баш напротив разне. И на Александра другарка ми работи ургентен центар во Државна, фала ти Алекс, и си ја овам, викам, дај да дојам да ме видиш, вечер беше, навечер, да ме видиш нешто не ми уред со ногава. И она вика, пале кола доаѓа одма, одам ја во Државна, тоа беше 10 саат навечер, и ме запознава со доктор Джонов, и он само што ме вида, вика, ова не ми се свиѓа, ќе одиш на биопсија. Одам ја на биопсија приватно, и ми извади на тоа, нели со такви едни, да шо е биопсија? Како не бе, да. И ти брцаат во телото такви игли, ми вадат примероци и се установи дека е сарком.
И така почна мојата голгота. Човек треба се проверува бар еднаш годишно. Мора да се проверуваат луѓе буквално се. Во ВФВ клиник што може да направат? ВФВ клиник имаат се освен хирургија. Тука имаат, имаат крв, мамографија, томографија, кардиологија, се имаат, само не имаат хирурзи. Значи и ВФВ клиник чисто змуабе сами те, да. Кога ви препорачувам се така наоѓа во Скопје Север, кај Моша средното училиште економско. Имаш еден интересен коментар, Зочко, да сменам на поведра тема малца, ако сакаш. Да. Стефан, мајка ми, жена од 62 години, ви ги гледа подкастите и има само пофални зборови за вас. Фала ви. Знаеш што ми е интересно? Е, баш ме интересира. Дали може во коментар да пишете сите колку години имате? Ама реално искрено, значи ти имаш 7 години, пиши дека имаш 7 години, 65. И што мислиш ти, дали подкастите не ги гледаат само мали деца? Не. Јас кога излегувам од дома, пишете сите баш ле. 32, 33, 29, 40. Е, у принцип тоа е некоја различна старостна граница. Види, Стефан, јас спорно мислам дека тебе те гледаат многу мали деца. Ама еве гледаш колку интересно. Не е така. Од еве од 17-15 па до 56. Еве кај сестри ми на работа се сите возрасти. Види, луѓе. види колку има разлика годините. И они не гледаат сите. И тоа ти е доказ дека цела нација не гледа душички. Не, душички. Много ми се уште мислам, мене не нервираат, се смеам со тоа дека пола се тинејџери. Па ја немам чувство дека се тинејџери пова што го гледам. Апсолутно. Еве, 24, 22, 40, 26, 27, 45, 37, 105. Али факт е дека има и тинејџери, ама мене ме радува што успеавме да направиме некоја публика која што е од 10 до... Па добро, Стефан, реално луѓето на телевизија нема што да гледаат освен нас. Ајде ти кажеме некоја забавна емисија, таква освен бекстејдж шо... Снеже оди... е супер. Снеже е окей. Ја мислам дека време да искоментираш мојата изјава ке Снеже Велковчич. Ајде, ја прав. Треба да пуштиме везок. Ајде, пуште, а каде е, ја ке ја најдам. Чек, ама не, джабе, не може да го гледаат. Зашто? Требаше од таму да го направиме тоа, ама сега е касно. Зашто касно? Чекай, ај кажи, што кажа кај Снеже? Снеже ме праша, чеки се, ја ке ја најдам, душичке. Дајте вода во частите. Требаш ми, требаш... Де, си спукаши цела. Суте женана. Сецка, знаеш што приметил камата? Значи, гледаат и во странство. Поздрав, луѓе. А да, и мене многу го пишува тоа што очекував дека подкастов го гледаат многу повозрасни луѓе од 15 години и тоа ме радува и по реакциите на луѓето и они што не застануваат на улица, не честитаат, се поздравуваат по 50 години луѓе, мене тоа ме радува, меѓутоа чисто нага некојаш треба да направим анкета кој што прават политичари. Е сега, која те треба, не можам да ја најдам таа изјава моја. И таа се врташе долго време на... Сега ќе ја најдам, јас окей. Да, најди. Тоа е многу битен момент во нашата дружба. Чекай. Душичке. Снеже Велков, нешто конкретно. Ме викаат два пати и две недели се погодуваме. Сега требаше понеделник, ама понеделник ми гостува Данела. И се им викам на луѓе, они ми викаат во пет. Им кажам, нема смисла се да бидам под тензија таму во пет, па тука во девет. А претходната да Данела ме викна во среда. Ама имаш суд. Време. Срцка, ме знаеш, дека мата сум цепи лака, сакам да ми е светена. Таква е на теткетина. Чекай, еве го. Еве го. Ајде, пуште глас. Чекај, младце, многу е тивко. Чекајте, луѓе, ќе ви пуштам звук да чуете што кажа Зоке за мене, сите да стајте сега срцинја од кој ќе чуете. Па нормално. Чекај. Па го мислам, јас кажам што мислам, не сум лицемер. И клошар. И клошар. Не ти само гинчиња. Го зборам таа јавно, тоа што го мислам. Зато и успеам во мојата кариера. Диже Мат сака да добие ваучер. Ова книга ќе може да му средиме? Ке си платил? Не бе, ќе му ја дадеме, ќе се порачам. Чекай, Матце, кај е ова? Стои за стане. Ајде, пуштај! 26, 27. Си спозапалив ме. И, па тука било ово. Еве го прашање. Станува збор за 200.000 евра годишно. Ти ги дава спонзорите, вика, правиме подкаст конкуренција на Стефан.
Го откачуваш Стефан или го откачуваш спонзорот? Спонзорот. Спонзорот. А во некој друго време ќе одговориш другаче. Да. Не. Стефан е исто. Не многу интересно. Не многу се може, нели ќе потекне и квалитет. Не, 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 не го оставам Стефан, затоа што Стефан ме внесе во тој YouTube свет. Добро. Кога младите генерации како Давид не знаеле дека ја постојам телевизиски можеби 15 години, Стефан ми дава една убава шанса каде што јас заработувам добро од YouTube. Станавме многу блиски пријатели, а спонзор ке најдам на друг начин. Не морам да што е тој. Така да... Давна веќе имаш зачитано со тоа дека си реализирам, немаш потреба да гадиш преку лешен. Така е, апсолутно. А имало фази така многу, многу луѓе успева, што мене не ми е лично. И мене. Карактеристично. Добро. А мислиш дека Стефан исто би го одговорил прашањето како ти? Исто. Да. Мислам дека да. Добро. Да. Одлично кажано. Е, сега ние сме два различни карактери споени во еден на во тој четврток, не беше ти гостинка. И едноставно неговата младешка енергија и моето искуство како сега ќе каже стара ККК. И тие две енергии кои ќе ги споиш, тој резултат од 100.000 сабскрајбери, се оваа година ќе се потрудиме да биде тоа златна плакета ваква. Добро, добро, окей. На почетокот кажам дека... Не ли Српска? Шо сера овој Давид, да? Шо сере, ој, дај, мора да го пропасти на мене. Давид, мислам дека те обожава тебе, затоа ти е лют. Всички дали не убаво кажав. Срцка. Има ли коментари? Јас знаеш кога те почитам, фала ти многу за ова што си го направил за мене. Ја тоа го мислам. Али Мелита ме познава добро, затоа што Мелита рече во некој друго време ќе го кажеш обратно. Ами така е. Точно е. Види, ја ќе ти кажам искрено сега, јас кога почнувавме, не верував дека ќе бидеш волку лојален. И многу ме, не зборам за пари, финанси, да. Тоа сме немале никаков проблем, туку се ставаш секојаш во втор план. И мене тоа ме чуди, предпоставам дека јас сум млад, енергијата ми е таа, гризам, меѓутоа ти веќе си го созрел тој момент, многу ме радува и како постар брат, ја више така и те осекам, со Марта пред некој ден баш правев муабет, викам, шо ќе се случи кога ќе снемаме гости? И викам, Зоки, не го оставам, каналов е како него, викам, ке тераме до крај, ке смислиме нешто ново. Да. Живи се ти кажувам и треба да се држиме и... Види, Стефан, јас се променев многу со годините. Порано бев, која правев кариера во една телевизија, бев, шо вика Мелита, баш машка кучка. Грабав преку лешеви, ми требаше пари, да се забавлям, да живам во живот. Ама и дојде моментот кога ги изгуби 20 родители, останав сирак и тогаш сватев дека животот не е у парите, у тоа да направиш милиони, така? И болеста ме дотепа. Види. И така да сега наеднаш, сваќам дека моето време полека-полека поминува. Тоа е реалноста, тоа е вистината. И сега наеднаш доаѓаат млади дечки и дај Боже ти да надминеш и мојата кариера и све. И не само ти, некои млади што доаѓаат. Сам да кажам, не сум на тој начин себичен. Парите ти се доаѓаат сами. Јас трошам, заработувам, што вика да работам, трошам, зарадим, потрошам. Тоа е живот, разбираш. Си го поминал тоа? Поминав све. Јас кога мајка ми и татко ми ги погребував, кога ги става во тој во таа дупка од 2 метра, јас вака се вртам и викам, што зема они со нив таму? Ни куки, ни станови, ни коли, ни најки бундите не ги дома дремат. Треба да ги дам тука за подарок на некоја девојка. Сакам да кажам, ништо не носиме таму. Голи се раѓаме, голи умираме. Толку. Така е добро, не, кога прави добри дела. Кога дојдеме ние на твоите години, предпоставам дека исто ќе размислуваме. Ами не. Добри дела, меѓутоа на млади години, нели треба се бориме да направиме успех. Да, ама јас бев материјал бој, злобен, расипан, се дружам со луѓе само кои имав корист, разбираш? Тоа више не постои. Мене ми е срам што сум бил таков. Искрено да бидам. Сега се посветив на работата, на Господ, на дома, на голабите, на птиците мои, на семејството. Добро се смирив. На тебе се смирив, затоа што и секоја што која ќе ми кажа за тебе како ве Стефан во живо, ја викам прекрасно. Разбираш? Знаеш мене најдобро меѓу мене и тебе. Исти сме тука, исти сме приватно. Па нормално. Ништо нема фейк. Мене, например, ми е смешно што мене ми пишуваат за тебе во инбокс, ама без оке кажам да ми врати. Знаеш? Оние осекиат гледачите на нашата близкост и може да ми пишат, дај бе кажам да ми врати, разбираш? No. Од што потреба мене ке ми пиша. Не сум ти ја дома тебе, така? Ама ете, тоа се осеке, да. Пиша еден...
Стефан, вака како млад што гризеш, ако некој спонзор ти понуди 200.000 евра годишно за да правиш подкаст без Зоки, би прифатил? Ти го кажа ова без, без да размислиш, со да. Да. Не размислиш секунда. Дека би одбил. Јас, знаете како ќе ви кажам реално. Ова што го имаме со Зоки моментално не се купува со пари. 200.000 евра јас ќе ги направам у рокот 3-4-5 години со ова темпо и ќе ги направам ќе за работа. Меѓутоа пријателството кое што го градиме, овој подкаст ќе се збори. За овој подкаст кога ќе завршиме еден ден, луѓето ќе го бараат назад, ќе зборуваат. И пред се пријателството што го градиме и почита кое што имаме, сите знаете дека во Македонија повеќе од 3 месеци или 4 месеци нешто што е заедничко не успева, затоа што постои љубомора, постои завист, постои да му умре на комшијата козата моментот. А со мен и Зоки не се случува тоа. И гледате дека поминавме цела година од една шупа со една камера, сега сме на ова ниво, што реално е стварно многу добро. Сами го правим ова. Смислите. И мене тоа највише ме радува. Истата енергија, дали сме зеле месец со 1000 евра, 500 евра, 2000 евра, ништо не ни менува. Дали парите Зоки ги добил на 5 или на 6, ништо не менува. Така. И ова чувство што го имам јас денеска. Не може да се купи со пари. Чувство какво мислам, да седнам тука со тебе и да си дадеме гомна. Така, да сме на ова ниво, каде што не гледа цела Македонија и диаспората, да. И да можеме да се однесуваме како мало. Така, такво нешто на медиум нема. Така да, 200.000 евра категорично ги одбивам и продолжувам со Зокиво без лимит. Без пари. Сецка шала на страна, мислам дека... Стефан, пак ја се вратам на Лила, зошто и се лјутам. И уште ме пишуваат луѓе на Инстаграм дали сме се видели, не сме се видели. Зашто се лјутам? Заради немаше по толку многу заедничко дружење, немаше ли муда да ми се јави да ми каже ти бе што ми направи, ова ми изгреши, разбираш? Како пичка се скриеш од све друго. Види. Стварта... Затоа сум лјут. Тоа се луѓе со его. Што не може да си го... ја еко. Не може да си го погазат своето. Ама и она има истата болест кој мојата. Се оперираш да имаш да здраве и жива. Мене, чекай се... ме малце, пријатели сме. Не можеш да ми забориш која сум се јавил да кажам сестра море, добра ли си? Ја ке ти помогнам, се што добро, нема везе тоа. Реалноста е дека постои его. Ја, вака да направиме. Ајде да анализираме еве колку успешни луѓе има на естрада, ама стварно успешниот аспект почитувани од јавноста. Многу малку. Историч. Еве Игор Жамбазов ќе го спомнам. Игор никогаш немал проблем да каже искрено, реално како е. И кога ќе сгреши, знаел да каже сгрешив. Да. Е тоа е проблемот кај повеќето. Да. Значи кога ќе си најголем, најуспешен, најпопуларен, пари праиш, готово, светот е твој под нозе ти е. Тогаш треба да знаеш да кажеш стоп, чекај, не сум ја најбитниот, биди свој, биди ист. Да. Во ситуацијата со Лила мене ти кажам, ден денеска ми е чудно, не треба да е така, мислам, вај колку пати да сме зборали лошо, а сега нема да кажам. Значи, и жената постигнала успех, како се тоа е? Стои апсолутно. Лошо е. Лошо е. А нешто не со неа брм се да чисто така било. А нешто никогаш да не се смирите, Зоки. Човечки е да се чуете, да си кажете едно здраво на улица. Така, нема да значи, да Скопје. Јас верувам дека моментално да се поминете здраво нема да си кажете. Не, нема да се кажеме здраво. А та прича знаеш кој ми се мене најсмешни. Нашите нели нашата дружба имаш луѓе што дружат со тебе и со Лила у исто време. Тоа е спасе рула до бола. И тој е за мене колатерална штета, затоа што ништо не сум направил, ништо не сме кажале лош збор, ме игнорираш затоа што другарката ти ме игнорира. Чекај ме малце. А вчера сме јадели, сме пиеле заедно. Мене тоа ми е само класично лицемерие и дволичност. А истата таа Лила е да неки го остави и него. Дај двателе да ги зборам. И тоа ми беше целото време зашто зборам дека, поентата е, дека... Ми смета тоа лицемерие. Знаеш како, гледачиве гледаат нешто што е фейк, најчесто. Се гледа. Снимаме тука, не пиел, знаеш, завршуваме со емисија, гао, цела флаша. Да. А јас и ти сме од прв ден искрени. Така е. И некогаш ќе ја плеснеш некоја, затоа што си искрен, не фейкаш, јас сум тој, сакај ме, не иќим. Така е. Ке дојде Апасијев, ке дојде Нела, може би не знам за економијата толку многу. И не кажа ти си глуп. Не фейкам бе луѓе, тој да, сум. Да, друг да. Него ќе дојде тука ќе се прави ја за државата, ја патриот, ја лепке неам да нам. Завршува подкастов, чичо, дај да правиме пепел да се направиме. Да.
Тоа е. Така си управо. Тоа е. Али па за тоа сме таму кај што сме. За кој зборам? Не, за никој не зборам, чисто нага пример си кажав. Па проценете сами, но нормално. Стварта што е? Никогаш нема да се лигавам, лигавиш за да добијам права од вас. Или сакаме или неќеме. Јас сум тој. Јас со Зоги сме го направиле ова заради тоа што сме свој. Да, така си е. За Давид Луѓе нема што да се збори. Ја мислам нека тој човек е му треба помош. Ја не му посакувам лошо. Значи ја човекот добро ми, зборел... што се скара во тој емисијата не сакам. Зоги, ја му отидов во емисија и он после таа емисија ме збори цело време. Ми кажуваат неколку луѓе што му гостуваат. Ага. Ги прашува на емисија за мене лошо ги наведува да зборат. Они зборат добро, им викаат зошто збориш добро за него. Они му викаат па зошто да не зборам добро и го крати тој дел. Значи нема везе. Добро те сметаш за конкуренција на врата. Ќе си ова сега на стори, ќе си направи филм дека некој тука ново е битен. Така да, ајде. Абе Стефан, за на сите има место по Солнцево, буквално за сите. Така да може по он се му и Зоки кажува дека сум ја украл парите од Кико. Значи ја и сега што играм курта, шак играм. Ама за таква работа се да не зборам тешки зборови вака јавно, се знае што се дешава. Значи да, детето да умре и он да кажува на сторите дека јас сум ги зел парите од семејството. Да не ми е битен, воопшто не се замара, мислам, не ме дира. Сако прерасте тоа да ме дира, такви морбидни работи некој да ги кажува, едно е, јас сум заљубен од него, педер сум, ваков сум, ебат уга, све, окей, ме ебат, све ми прават. Значи, прв и последен пат, ајде, кога више почнавме тоа, еве ти јавно, уште еднаш ако го кажеш, тоа ќе си има реперкусии, тоа е тоа, како сакаш свати ме. Значи, за дете починато да кажуваш дека некој земал пари за негови донации, окей, јас сум бил мафијаш, сум бил поврзан со мафија, дрога продавам, справам дрога, све кажи, окей, уште еднаш ако чујам јавно дека јас сум зел пари на некој, ќе си продолжиме тоа понатаму. Ајде, батали го. Значи ќе се тоа то е лошо. Ама не сакам да навлагам, значи кога некој спомиња фамилија, кога некој спомиња луѓе што починале, поготоа кога некој спомиња пари. Не сакам да се нервирам и да се замарам. Уште еднаш ако го повториш тоа на стори, нема да е окей. Не се заканувам, не промовирам насилство, нема да е окей. Значи секој од нас има вакво. Добро, има и граници. Има граници. Така, има и граници. Шоу бизнес, почитувам, карај се со мене, вреѓај ме, сакаш да добиеш популярност, еве те, збори ме. Не спомнувај таму нешто што не е за спомнување. Ајде, живеј. Добро, дајде. Битно нема да го делиме македонијче во наше. Што се случи со перспектива подкастот со Тара? Кој? Нели со Тара сакав да правиме во Србија? Да. После првиот сватив дека... Сварно не можам да постигнам толку. Па немаш, напрно. Не е тоа Србија значи, пепулица. Знаеш што ми е интересно, мајка ми упорно коментира од профилот на сестра ми, Марија Лазарова. И ви кајде пак ќе те боли глава, не се нервири. А тоа е мајка те? А, да. Ска седа фамилија сте луди вие. Значи ќе направам профила, ман. Кажеш дека ги вратив тајнерите на жената, дека и су кола. Шо ги вративме? Тајнери, пошто која бевка треба на слава ми даде тајнери че любово со руска салата. Срцка. Мандар, мислам дека е љубоморен што нема волку гледачи. Шо века? Бјало. Шо века бјало? Бјало. Шо значи тоа? Бело. Шо е тоа бело се? Ај, поликолор? Немаме луѓе, не гледаат? Не, немаме бело. Бјало, да не го искрчат зидот. Ја срцка бугарски не разбирам. Да не го искрчат зидот немаме. И да... вика дека сака да имаме бел зид. Зашо? А? Зашо бел? Па така вика, не знам. А неговиот каков е? А? Каков е неговиот? Неговиот е бел. Ама он има и примеси на кесички. Ја мислам дека он е бугарофил. Вика свукот крш. Дали може мајка ти да биде гостинска да раскаже за тебе некој работи од дете? Не може. Па може, може. Чекај, да, едно интересно прашање. Коментар за тоа што Ритко викаше дека не си јутубер, туку водител и мандар дека е патриот на батерија. Па јас не гледам навреда во тоа дека сум водител. Го видов видеото, му беше као саркастично, као ме заебава. На Стефан му оди среќен, незадоволен, успешен. За 10 дена нешто ќе покаже интересно. Да, искупичко. А Мандар дека е патриот на батерија, кога Мандар беше по митинзи. Не митинзи, кога беше по протести, кога се да не кажам сега што правил, како правил, но секогаш бил во првите редови кога станува збор за интерес за државата, за Македонија, не за политичка партија или што и да е. Ритко какаше во песок. Така да,
видов дека се вратил, да не почнуваме пак, сите знаеме како беше претходниот пат. Да не беше нешто болено. Поглед на видеото дека се жали за некакви болки на главата, дека не му е добар животот, дека го остари другарите. Видов, јас братски совет вака јавно, среди си го животот, биди паметен, сто пати сум кажал, тука не станува збор за било каква трка или некој да биде прв, секој од нас треба да го прави тоа што го прави среќен, заработувај си пари, тоа сега, мислам дека веќе сме доволно возрастни за да ги баталиме тие говнари што беа, тире си го својот пат, биди најдобро во тоа што го правиш и пред се имај добро здравје, пари се прават и пари се губат. Тоа ќе му го препорачам на Ритко и тоа е тоа. А шо му е, зашто тоа говара пак? Па не, видов дека на лайв го прашуваат да поставувам и ме исмејува као деме како сакате да гледате таму, одете кај тој водителот, да не беше Зокио, немаше да направи ова, да немаше она. И са, тотално без везе кога човек се враќа после година дена, првото нешто што го прави е да јаре гомна за другиот. Па добро. Значи тоа покажува дека, дека нема квалитет и дека е несреќен. Значи покажува дека е несигурен во себе. А не беше болен што со главата? А? Не ли беше болен? Е па тоа, јас го видов и баш му го кажав тој на мандра му. Викам, гледај, ти кажав дека дечкото нема здравствени, не е здрав, има здравствени проблеми. И стварно јас сум кажал стопат, јако он сакаше мене да ми го изгасе каналот. Океј, што ја имам за него мислење какво што имам. Ќе му помогнеш. Збор за здравје. Ќе му помогнеш, да. Не му помагам ја више никогаш, ама стварта е што му посакувам да се пронеде себе си секој од нас. Така збориш пак ќе му помогнеш и да му треба помош. Не за помагање да е здрав и жив. Па добро, битно, не го хейташ. Don't fuck with me. Много ми е убав овакво кодуксарот. Кога се загледа човек у мене, овакво обавене нема видено оддамна. Срцка 3100 луѓе не гледат. Па добро е тоа, значи дека луѓето е сакаат ова звезда. Срцка, дали сега да се договориме? Три гости, четврти сами. Три гости. Па шо мислите, дали сакате вака почесто јас и Зоки да бидеме сами, гледаме дека поинтересно ви е вака. Јас сега го на мојот викам гости. Шо вика Мандар, не го прочитав. Мандар е, мислам дека е бугарофил. Шо е Мандар? Бугарофил. За Бугарија мајка е он. Не е за Македонија. Тука може вече да те затепаат луѓе. Јас сум гулабар, вика. Срцка да си чувате гулабите и мандар и да живеете во некоја кукичка на дрвот со живот. Да се качиме на гелендерот. Има да му гугам. Ја многу ја бендисувам сестра му да се ја поздравам. Едеш кај запознав и сега се старавме така добри пријатели. Кога се пишуваме на Инстаграм, прекрасна девојка. Шо тоа? На мандар сестра му. Е? А, Марија? Многу ја бендисувам. Супер е Марија. Лазаров, кога ново видео е појам, можам да ви најавам дека сега во февруар ќе има неколку нови видеа. Значи во недела, Чишо Мандар, убедете го да не стрима вечерта, за да стримаме заедно, натерете го да направи стрим преку ден, да не се лигуши, за заедно да бираме нова кола од Аутовелт. Срцка, до колку пари да купам кола? До 60.000 евра. 60.000? Договорено. До 60.000 евра, буџет имаме во недела, да дојдете на лайв, мислам дека на кај 8 саат ке се пуштиме, до 60.000 евра бираме кола. Пишуваја за Спенджарска, дали сме поканиле? Да, со Спенджарска разговаравме да новиве, ке дојде во подкастот, може за две недели. Пошто следната емисија ке не биде 99% Вера Мештерович. Добро, не сте? Да. Така да Спенджарска... Стефане, само за кјумес, мандар, недела, 8 саат, да стримаме заедно, да не те запалам. Спенджарска е многу добар соговорник, може да се сгазиме од смење со неја. Like a virgin, fuck me for the very first time. Шо има друго прашање? Пораки. И се потепа. Знаеш дека вака ми е многу одмарање на мозок? Марта, окей си? Сацка добијано има. И скупички чизми се купила. Може да кажам? Ајбе. Ајбе, ќе се смееме. Зашо? Шо ја? Ја ме дете. Трудна е. Сецка ми носи се ебете со мене. Дори ме мене непријатно девојчето, што толку ја рокаш. Дори ми е жал. А знаеш, опирате, носто би се косата изкубана е. Ти ступо сме шветиш коси.
Ja celo vreme kusam te strujene. A, bolna si. Čepatiš, ne si bolna. Тогаш не те боли. Не бе, не е трудна. Е, ако ќе биде трудна, да знаете колку видеак има. Тоа бебе треба си го заработи левот. Бебето мрдна, клоцна. Вие шо мислите, те бизнис со бебето нема да правиме јас и Марта? Ома му правам профил. Прв демо кога чуваме 20.000 фоловерс. Али Стефан, колку може едно бебе да смене една жена? Мислиш? Марија Кара, докторкава. Сега се доби бебенца, се вика Кая, ти не знаеш, жената гласот ти е поинаков, која ќе се јам да прашам како е Кая. Едве чекам, искрено ти кажам. Ти ги бидеш добар, татко. Маце, стиснат, ама ќе бидеш добар. Ја стиснат, клошариш тено, знаеш колку пари дам дома? Кога рече Марта, дај имаме за пелене, не можам нека се јас сум домакен човек. Види се, колко се заеба, слушате. За себе не си, ама за побака си. Каков силјак си, дали е точно? Јас? Гледаш? Јас. Еве Аспен Джарчки, ќе јавила шива. Чекам малце, мајка ти, значи, керам кјутек. Бабата ке ме тепа. Во Сарут, кај шо живееме, да, меѓутоа во градот, се чувствувам дека сум дел од градот, меѓутоа не се чувствувам дека тоа ми е дома и... Не се чувствувам никако странец. Дей, мори сестра, те рока грк базесите. Време ми треба да се... Лајфе, за Джарчка. Ти се пишува само. Ау, телефонот ми е супер стар. Да, видам. Шо ти се дешава? Не знам. Дишеш таму некоја време, година, две, три, зависи сега колку, нели, зависи каков човек си, па да го вдишеш во себе. А, ова ти праќа некој. Ама, добра е она со оваквото. Шо пржи, Стефан? Слитни го курот. Денес те нема, немој да помине време по мене да ме снема. Имам чувство дека не си сериозен, ама тоа е. Леле, што ми направи? Не спомнува име. Не, ама чекай, може да читам некој пораки? Ајде. Драги гледачи, дали сте спремни? Чекайте, луѓе. Леле, ми го отвори инбоксот. Чекай, дай кажи од некој. Дай. От кого? Колку пораки имаш, Зоки? Па срцка, јас сум звездети, да. Сакаме да се смееме, птен сте интересни. Чекай, не, ово интересно. Сацка све жени, да некој муж. Абе, кажете, на која програма имате оваа забава, бе? Ова... Пишува музики, че само мужите пишува. Не само жени, за што жени. Аплаузи! Супер беше. Чеки. Чеки, мора ти не дам некоја секс... Не чете на глас такви безобразни. Чеки. Чекајте, бе, луѓе. Ама кој? Дај кажи некој. Ај, бака, на ти отвори ми, некоја се смееме, може? Ке ме најдеш? Ајде, нема да прочитам од која. Чекајте, стојте, луѓе. Ајде, Лука Младеновски, 2 евра! Еве од Марта што ми напишува... Поздрав до Лука! Марта ми напишува... Значи, цела фамилија не гледа. Поздрав до баба ми. Марта кај прочитава тебе пораката. Абе, ај кажи, чекай да ја прочитам. Да не ме тепаат. Тај Марта ми пишува. Извинете. Зоки се заебав што се омажив за Лазаров, он е многу стисна човек, како да се спасам. И па ми пишала, реално многу слабо дупи. Реално? Здраво, Стефан. Посто се беа барал, Марта, кај се оно, кај комшијата сте... Дај бе, некој сел да најдам интересен, дај ми да читам, ајде. Дај ке се смеем, ајде. Немој да ме обичаш. Дај бе, ајде. На площа да ме обичаш. Нема да прочитам од кое. Аха. Тетко. Ти нема да прочиташ. Се колнам, ајде. Се колнам, Зоки, дај. Ајде, Зоки. Курвича. Ајде, дај. Чеки ти барам. Само слики ми праќи од полните органи. Што име на овие, братце? Тепаат у коментари дека е Данела. Дали се нормални луѓе? Шо Данела? Зоки, дај да читам! Еве тој да Пасијев. Бе, дај ајде сеа! Припишала Пасијев у инбокс многу Стефан, се инбоксот е приватна работа. Не, така е, вие сте нашата приватност. И јавност. Дај. Немам бре така. Дај ке најдам. Дај, добро, дај телефон. Немам. Бе, дај. Еве тој Давид Темелков. Дај. Тој е Давид. Добро, дај. Давидовски, чекай. Дај. Дај, мори. Еве те.
Bajde se, ovo će osjećati. A, pa ću se što? Koji gove, bajde se, sam malo sam. Čekaj. Evo go. Što bih ga? Ja sam kasen večera da parkiraj se kaj škola besplatno, tako. Čuti, bre! Se kačuvam, bolim. Čut! Čekaj. Se ga izvini, vaka da ne se nalutiš. Može. Ne čitaj, gdje te pa. Zoki! Ne možem da ga pročitam ovo. Pa normalno da kada je. Zoki. Cijel gula. Daj telefonu. Da ti najdem druga. Ako me zapališ, možem se. Mrš! Laže. Zoki na PS2 raboti pa išao od nas sa tijom. Je, Zoki je. Je, brate. Stara kurvetina. Se slušam ili... Lele, Zočko, pa ti si bil preverze? E ne, pošta sliki da je Štefančeći, vidi. Kako se obrađali? Daj me te bolo naši. A mrš tamo, ajde. Daj mi ti. Marta, kada je go? Lele, Luge, ne, neke da mi kažem što biš još. Če go lapom? Laže, bre. Ako me napali. Sad skaj, što misli za sex taping? Taping, tapi. Ne, izvini, gleda majka i na Marta sramota. Žena te sluša? Vika ovako, kako da... Ne idem na gosti više. Ali što napravi, što kaže? Sex tapping. Prašuvat kako da je zima... A, što mi ljubav sa pasijev si pravim uabed seriozni tebi, što je ova... E što pravim tamo uabed za Tito? Za Tito Velez? Of, si zna smijem. Barat knjigata vo stranstvo sa, kako da objasnam, ne znam. Ке се јавите на печатеца, 11 октомври... Ако ме напалиш, ќе го мотам се. Стефан, ке такнам со телефонот у глава. Дај да збориме за ВМРО и за СДС. Шо ке... Марта, викај брза помош и жуто комбе. Викајте жуто комбе за во... Знаете каде. Бардовци. Ама тоа што го прочитав, сварно не е. Како да тирам ја после ова? Па лубите сакаат малце перверзија, еротика. Разбираш? Јас сум молив тоа, јо, ако ме напалиш, ке ти го... Значи, ке те удрам, сум ме јарава, лажеш. Марта, жуто комбе, викај. Не можам, ке ти ке попам го. Ajde, gasi bez strepa. I ne pozdravljava tu da Italija. Vidjet ću vam devojka ne pozdravljava. Gasi strepa. Gasi strepa. Šo? I od Italija. Gasi strepa. A kaj si srpska drip? Sve posto u Milano. Ne, nije klošar i u Skopje kad rejeno. Sakaš ušte poraga ti dam? Se gubili fokusat? A? Mi se vrata. I šo pravjavme se, mor? Marta, vikne li žuto komba? Se vrakjame. Stefan se gubi, Stefan se vrati. Kako vi odi biznesu za Toše Zafirov? Dečki olimpijagerbalkan.com za da si kupite nešto, možete da ispočitujete, imate 50-60% popusti. Golemi popusti imame, olimpijagerbalkan.com, sve ke vi pratam. Pogledajte nešto od parčinjata, podržate go mojot biznes i na Toše. Ке ни значи многу. Ја се купив мајчка. А два чекам да биде лето да ја носам. Срцка не ја плаќаш. Еве вија страната. Ја платив, море, 2200 дена ми зима. Уште вика не ја плати.
Знаеш, на пример, та, вака. Чекај, само во свој момент. Чекай. Значи, еве ви страната, испочитувајте, купете нешто, нека мајечка до 1200-300-500 денари се убави, некој дуксерче, нека јакнечка, испочитувајте го Стефан. Поздрав. И така. Знаете, Стефан, што ме напред, зашто е стиснат? Од таквите мајечки Олимпија, и ми вика, сацка, купи една. Јас се купува мајеца, убава беше спакувана ова она, му давам паре 2200 се секјам, и он ми вика, стаја на стори, кажеш да те погод за нова година. Каква се јам, ја платив, ем му напред реклама и викам, фала за подарокот. Ако ќе влезеш во лифт, стисни на копчето. Чути, ке те удрам со ова. Сацка, знаеш ли лажеш? Ај, биди искрен, кажи дека лажеш. Ама ја платив. Прашува дали би имал нешто со тебе. Кој? Ангела СС. Што прашува? А, ја, Мандар вика имам една женска, Цветанчо и прскан имам. Ништо не свекам. Цветанчо шо? А? Мандар шо? Ме збунија скрос. Не знам што кажа Мандар, нешто со, со гулави бели цветанки. Добре. Вака се, имаме 10 ваучери за Beverly Hills, ама ќе ги подариме преку мојот Instagram, така да пишете ме сите првите 10, ќе добиете ваучер влијадарка Beverly Hills DVN. И кога ќе бидете милионери, знаеш колку ги ме пишуваат дека фаќаат пари? Некој една девојка со 100 со влијадарчето ваучер се фатила 6 влијадарки со другарки. Шо збориш, бро? Да се биле у шопинг. Паметно. Викаат Зоки никад не лаже, ле. Не бе си платив, не лажам ја. Поштрика стаја на стори роден... Зошто викаш дека Мандар е бугарофил? Се бам, брати. Ексклузивно и тоа. Ајде, Мандар, да кажеш дека си взимал бугарски пари за да, за да збориш против Дуи. Стефан, за водител на Златна Буамара. Може. Не. Може. Дали сме викнати на Златна Буамара? Ништо не откриваме. Не знаеме, не сме. Може сме викнати, може не сме. Стефан каже што се деси со Теби Лорд. Ништо бе, луѓе. А кај е стара луѓе тоа дете? Па мене дома... не прешуваат, ја не знам ли кај живе. Луѓе. Ова е бизнес, значи вака се. Ја предпоставам, Лорд го познаваат по младите, по возрастиме, не ви значи нешто добро. Лорд. А, да по младите. Како функционира еден бизнес? Во секој бизнес има собственик на фирма. Да. Во овој случај собственикот на фирмата сум јас. Да. За мојата фирма имаше потреби за ангажирање на човек кој што знае да монтира и снима видеа. Да. Тоа беше Лорд. Во дадена ситуација во секоја фирма може да се случи недоразбирање помеѓу собственикот на фирмата и вработениот во фирмата. Во тој случај што се случува? Собственикот се поздравува со вработениот и тука нема никаква драма. А го исплати? Го нормално дека све е како што треба. Добро. Стефан Андарелич човек, а вие и јас имаме право да знаеме вистината. Тоа е вистината и тука не треба да има поголеми спекулации. Ви благодарам. И сега он каде? Не знаеш. Да е здрав и жив, му посакам све најдобро. Зоки. Па добро, никој се нели патишата за ситуација. Да, да ве прашаме господин Зоки. Во какви ситуации сте се нашле во животот и кога сте сакале да викнете ах. Помногу пати? Може ли да ни раскажете на ситуација на кратко и колку силно викате ах. Кога се плеснам дека на прсто, дека се удрив со со раката у кола и стисна прстот. Ах! На ме слушна до аеродром. Кулуари. Се зборува дека 1997 година, кога било отварањето на АРН телевизија, нешто плюс минус во години, вие сте биле главна атракција во Македонија. Да, вие во таа ситуација сте запознавале откур накур, така ви кажат. Дали има вистина во тоа? Точно. Во таа ситуација вие сте носеле... Мојата кариера е направив откур накур. И кариера. Откур накур, бунда, дека се купи во Зара. Колку често знаевте да одбиете? Никој не се одбива. Не се будала. Треба да сум болен од главата да одбијам. Откур накур кариера. Кога сте други у државата. Стефче, малце се узвезди. Ај искрено, дали делувам по-различен од порано и дали сум дигнат? Не. А? Зашо мислите дека сум арогантен? Ја дигнат не сум те видал. Ама може беше озбилен еднаш во животот? Ја кажа мој... Вика, да бе, Зоки. А? Да. Шо да? Значи сменец. Не се сменат. Срцки. Само имаш поголеми апетити. Шо, па тоа не е лошо. Не е лошо. Што има лошо ово тоа? Е па добро, значи човек кога се менува, тоа значи дека напредува. Апсолутно. Според. И растеш.
И сега никогаш по... премногу покажува идуцира... само бендисаност. Вистина, вистина. Ама треба да имаш малку само бендисаност за да носиш ваква маечка. Срцка. Знаете што е работата? Што повеќе растеш, толку повеќе притисоци и мора да наоѓаш како да се чуваш. Не викаја дека денеска сме на посебна дрога. Денеска тоа сме е на... вода и протеини. И овие коцки. Па ќе одговорам секунда му. Стефан, како ќе ми изрока? Не... Бедрум! Ау! Ау! Да видам? Ле, ле. Ај пушти... Ајве, добар коментар, чекај само негативни. Брат, многу поголема професионалност и сериозно се приметува, што значи си трнал кон добро. Кој вика тоа? Cowboy Claim. Па, паметен дечко. Фала ти, брату. Шала на страна. Абе, луѓе, нормално е човек се озрева, расте, самите предизвиците те рад да се уозбилиш. Еве, да. Гледате дека денеска можеме да бидеме пак вакви, ама не можеш да бидеш секојаш. Еве, сега со Данела у понеделник, значи, ти доја гра началничка на, на подкаст, не можеш да се однесуваш вака. Лела. Сменет на многу по-добро по-професионале. Фала! Добро е, добро е, драги гледачи. Ајде, единствено што се, што сметам дека лошо е што застанав со видеа. И треба да се активирам повеќе да снимам видеа. Така ли е, Петар? Да. Така е. Ете го, Петар. И ви ветувам дека од месец март па и февруар веќе ќе продолжиме, затоа што во недела бираме нова кола, после знаете дека доаѓа новата кола, ревју. Кај ќе ја бирате колата? Аутовелт. Таму ќе нив. Е, па прво ќе со мандар ќе на нивната страна и ќе одбереме што ќе купиме. Се уште се мислам помеѓу неколку. Јас имам избор, едната е Мерцедес, другата е Ауди. Ја од тоа гледам. BMW мене лично не ми се свија. Ама со гледачиве во недела седнуваме и одбираме нешто да видиме што ќе биде. Ќе снимаме реакција на мајка ми, татко ми 24 сати у кола, значи ќе има неколку такви видеа, ама сакаме да продолжиме со селата со Петар и нешто друго спремаме. Петар е добри за снимање порниче. Дали би го рокал Петар? Дебре. Ај се воли да со тебе тамо. Е, да ви кажам нова ствар. Со Марта се селиме следната недела и почнуваме да живееме сами конеш. Каде? Па нема да кажам каде. Овој пат сакам стварно да не знам луѓе, затоа што ни доаѓаат до мене и звонат. И многу се нервирам, имав 2-3 ситуации сега мајка ми нели е болна, мислам болна. Не е сам. Доаѓата врата? Да, бе, звонат. И тоа се случува до 12 вечер, што стварно не е културно. Мислам, ја од принцип сум отворал, сум се сликал, затоа да ја најчесто. Ги спочитувам, мало е Скопје, дознаваат, ама овој пат ќе пробам да не дознаат. Инако одиме јас и Марта да живеам под Кирија, затоа што станот што се гради се уште е у градба, сите инвеститори каснат, за жал. И дори сметам, мислам дека... Додека да се напри станот, ние ќе сакаме да живееме во поголем стан и предпоставам дека ќе треба купам нов. А колку квадрати е станот? Сега овој што го зеаме е 60. Па не е мало. Стан, а овој што го купив е 50. Марта, кај е мојата слика за свадбата со Хилјан? Мандар, ќе те убијам. Кај е сликата моја стивена свадбата со Хилјан Роза? Добре, кај мене е. Па ќе се ставеш у новиот стан. Аутовел... Не е вистина тоа Скопје, не пише глупости. Шо вика? Не, имаше една ситуација од медиумите пред неколку недели кога пиша дека автоплац од Кочани учествува во криминална акција. А видов тоа. Идиотски портали што напиша, пиша автоплац за да привлече внимание, усвари станува збор за човек кој што направил своја фирма, ага, што не функционира. И сега ако пишат фирма од Кочани, нема да биде толку експлицитно, така, затоа што автоплац е само Аутовелт. Имаш, и сите мислат на Аутовелт. Парички. Не е точно. Марија Мандаровска, предходно Мартин, фала ти. Она ми даде 250. Леле, Марија, конечно некој од твојата фамилија да пушти срце да донира на Мандар. Имам донирано 950 евра до сега. Дали после 5 години молење ќе му исполниш желбата да се сликаме или ќе продолжиш да бидеш дигнат? Ќе ми ја исполниш? Леле, не сери, Марија. Да. Ја сакам да се сликам со Марија. Газата на Аутовел Томас. Томас е мој брат. Томас е од Аутовел, сварно многу добар дечко. Ајде, да земете ме со вас. Квалитетен. Се одбереме ја некоја количка. Ајде. Ама не ова, кидеме, ќе се договориме, не знам кога кидеме. Добро, да. Али може, сакаш да дојдеш со мене кога ќе купам? Сакам. И сакам да се одбереме ја некоја Мерцедес, че СЛК сакам. СЛК? Јес, срц, бе. Срцка има, рич бич. Не знам дали имаат СЛК во момент. Па, дека ми најдат, црна сакам. Дали некој вобил за подкаст и кој?
Кој не одбил за подкаст? Но, кој не одбил? Не одбиле, во смисла немале време. Ајде, да, никој нема оно одбивање експлицитно да каже, не сакам да дам кај тебе, ама ќе ти кажа, бе, знаеш, јас не сум за тоа, јас вака, јас така. Мене ме одбиле, има, не дека не ме одбиле. Леве го мандар конечно даде денар некој, еј, не ми се вера. 250 даде мандар. Ако е дигнат, си ги пикнув гъс. А реално. Ако е дигнат, ќе му даме полуртија, ќе прими директно кјумес. Требаше да ни даде барем 500 денара. Брат, можеш на македонски да зборуваш? А у Антонија не одби за подкаст. А, да, бре. А, у селебрити. Ја заборавивме звездата. Да, срцки. Мандар, шо пишуваш, бе, брат? Ако е дигнат, ќе му даме полуртија, ќе прими директно кјумес дунек прав. И сакаш да ја викнеме Карлеушо подкаст, ама ти да го водиш со неа? Мож. Ке се заколет. Па што? Ке само ќе кажам, испеем ја македонско девојче. Па ке ти испе? Китка шарена. Велија не ме одби, друга е причината. Още колку тераме, Зоки? Па колку е са? Ај, още 15 минути. Ај, праќаш те нешто да ја одговориме душички? Иначе, имам прашање. Дали сакате, сега кога се вселиме со Марта, да си правиме еднаш неделно лайв стрим од дома, заедно со Нејзе, некоја ќе бидам и сам, да коментираме актуални ситуации, да гледаме TikTok некои видеа, да гледаме видеа од стилот на Зоки да коментираме, да правиме драми со луѓе, у принцип. Дали би сакале да гледате баш онака јутуберски стримови, ама од дома, не вака? Дечки, значи Beverly Hills 10 ваучери во Devien, ке ми пишете во инбокс. Штом ке заврши подкастот, 10 ке ве одберам и ке си ги земете од утре во... Ке ви пишам во инбокс, ке си ги земете во Devien, во Аеродром, кисела вода и во Beverly Hills. Иначе гледам дека да пишувате. Скоро сакам со Марта ке реагираме на некои смешни видеа, нешто ке се заебаваме. У принцип, идејата што ми е, приметив, зачко не знам дали ке се сложи со мене, нема да се коцкам на стримови, бар за сега. Ама, у принцип, мислам дека не е паметно тоа да се прави на стрим, од аспект што не дека промовираш ти коцка. Јас за тоа сум кажал 100 пати, дека секој човек со треба да се размислува со своја глава, и ако го гледа тоа како забава, скоро немам проблем со тоа, туку мислам дека е лесен контент, те става во ситуација да го правиш само тоа и да не смислуваш нови креативни идеи. Сметам дека со подкастиве не успеваме малце повеќе да се доближиме до нив. Добре. Еве, денеска како што снимаме, им посветуваме многу внимание и гледам дека е интересно. Да. И затоа сакам од дома да можам малце повише ги читам, паметно, да имам нови модератори, да изградиме едно комјунити. Па дали Ламбе ти беше во подкастот? Матеја, фала ти за донација. Да, беше. Па прашуваат кога Ламбе. Елена Ристеска. Да, ти ки се ја водиш, Елена Ристеска. Елена, со Елена се чувме. Со Елена... мене нема да сака она да води. Елена ќе дојде. Шо рече за мене, не сакам со него. Ништо не кажа за тебе. Ми кажа дека ќе дојде, кога има нешто ново и ќе го испромовирам. А она е супер звезда. Цацка, има еден убав коментар за тебе. Шо? Чеки, ми се зајава. Морам да бидам, што се дешо? Морам да бидам искрен и да кажам дека имав многу грозно мислење за Зоки, меѓутоа кога го запозна во живо, кога беше на снимање за што? За пет скен, јас бев вработен таму и комплетно го сменив мислењето. Пуф, фала му. Знаеш како, кога одам на снимање на пет скен, се онесвестувам. Прво си у некоја друга димензија. Тога сум страшно љубезен, културен, воспитан. Имам убав парфем на мене стајано, да оставам впечаток. Со сите луѓе сум културен, оте сум ваков упрпан. Марија, вика се шалев, секако Стефче не бил и не е дигнат уопште, само го закачам, поштено си етира работата, браво и гази напред. Ти си ми сестра на мене. Веста Петрушевска, нели ја викнати во подкаст? Со Веста Петрушевска се договорив, ми јаме датум, февруари ќе гостува и ќе биде супер. Да. Стерен понеделник, значи сега е Данила, после ќе биде Максим, градоначалникот на Куманово. Човекот, мислам, нека многу интересен и знае да биде и вака по-опуштен, мислам, за забавен концепт. Некој Аци Стојанов ме прашува дали сум имал некогаш непријатен момент од соселаните во Катланово. Нормално дека не. Ја сум таму израстат, Катланово си моје место и таму ми е најубаво на свете. Одвече чекам да се стопли, да почнам да се садам ружи, да се садам зумбол и лалиња.
Така да Катланова сите мои соселани се мои пријатели. А... Макскираниот фала ти. Иначе муабето со политичари, значи луѓе, сфатете дека овој подкаст треба да трае. Значи во Македонија нема многу луѓе и јас за политичарите бар сметам дека се на многу во многу ситуации многу поинтересни од било кое страни личности. Затоа што зборуваат многу поискрено, прават шоу од целиот програм и доаѓаат ја лично многу по окей однос со политичарите од аспект на професионално, затоа што им значи кога доаѓаат, се трудат да дојдат и да се трудат да биде добро кога ќе дојдат. Така да само што јас ќе се од мејнстрим партиве, значи у комуникација сме. Мислам актуелно е сега избори ќе има, само што ја ќе се потрудам на мојот подкаст да биде забавен концепт со внесување на некои теми од општествен карактер или економија, нешто, пример сега Данила ќе опраша, ќе прашаме за воздухот, ќе прашаме за економија, ќе прашаме за некој проект што ги има завршено, нормално. Али има многу работи за Данила кои што вие не ги знаете, приватни работи, ништо се има поминато жената и мене ми е интересна приказната. И ја не ја познавам. Не, нормална политика, некој те сака, некој не те сака, те плука. И сега сум спремен да зборат луѓето дека ти си со Пасиев, ти си со овој, и сега ќе дое противникот на Пасиев, ќе испадне и чекај малце сега со овој. Да, бе, да. Значи, јас сум професионалец. Во вашо го работам и за секој има место тука, освен за 1-2, како што кажа така, на почетокот. Има нотар, те поздравува Благојче од Кучан и вика, каже му на Стефан, ако купува во недела автомобил, да части кафе во Кучани, за да му отворам, јас сум нотар. Нема да купувам во недела. Поздрав, ке ме части, кој ке види, кој ке рече пичка куку. Дрип 5 евра вика за зоце да се напие кафенце. Па и 5 евра више не е малце. Има од СДС договорено. А од СДС на кој ке ти дојде? Абе, упреговори сме, има луѓе што би... Шо... Ја не ги познавам више од СДС. Јас изгласав за Заев, да бидам искрен порано, многу го сакав тој политичар. И некако и он се повлеча и тоа е тоа. И сега оваа година ќе гласам најверојатно за Пасиев. Тварно? Да. Зашо? Па така, некако ми е млад дух, некоја млада енергија, ќе видам. Ме бенди се на твојот подкаст као лик, као човек, таков обичен, од сиромашно се ме исто па успеал ете, да дојде до некоја, да некоја скалило добро. Мислам дека ќе направам добар. Шо се смееш? Хит. Хит, не, хит. Видиш што е стварта. Значи, некои работи мора да се променат. Мислам, јасно е кога има политичар договорен интервју. Мене, нас, ниту некој не финансирал која требало, ниту така, некој не подржал. Зборам од политичка партија. Никој, ниту пак сега на некој ние треба отчет да даваме. Така. Тука е отворено за секој. Јас сум кажал стопати. Моето убедување како човек е демократско. Да. Јас сум за демократија, моја вистинска демократија. Демократија значи дека треба да дојде и Апасиев, треба да дојде Мицкоски, треба да дојде и некој од СДС и треба да дојде Данело. Значи, од секоја партија. Не сметам дека на пример треба да дојдат некои од албанската структура кои што навредуваат. Еве, граначалникот на Тетово не би го викнал никогаш, мислам апсолутно. Што рекола? Па има веја знамење голема Албанија дека ќе го руши крстот и така натаму, да не навлагаме, да не навлагаме во тоа. Сакам да кажам дека спремен сум на сите критики, на сите, сега ми вадат на Твитер пошто имаат сите ботови политички партии, пример Ива Мори, СДС и Левица, сите имаат свој. И са на Твитер работаве, немаат никнеймс, знаеш, не имаат никнеймс, немаат име презиме, не знаеш да, кој се. Да. И едноставно, и са мене ми валат слика, која има 18 години, само еднаш имам отирано со Шарена еволуција. Значи, сто пати сум кажал дека мајка ми е била поддржувач на СДСМ и мене тоа што ме понесе моментот отидов. И јас се сликав со Павле Богуевски, така да, мислам беше. Да. И ја пишав што сте супропале во Моровчиња. Да. И тоа што имав 18 години. И мене ми е останало на Фейсбук тоаш. И сега цело време ја вадата и сега као деме ќе ве сега викаш Данела, ти си против ВМРО. Сваќаш? Е добро да секој има своја фаза во животот. Ја може некој што сум ги сакал ВМРО, па сум ги сакал СДС, ама па не, сум ги сакал... Ама не, секој од нас има простор да смени мислење, така, во секој случај. Ама, како и да е, еве, Мандар вика, лапам кешот СДС. Па нека, па лапе, па што они... Чичо, кажи ти дека лапаш од Бугарите, а се преш најголем патриот. Пази некој од...
On je bugarofil. Da. Жити мене Пендаровски викнате го, многу интересен човек. Ја јам се со што да не ме неќе ми биде чест и гордост. Види, јас сум, видете, јас сум млад, многу млад за оваа работа и само еден таков калибар на гости кога би доаѓале, јас само можам да се поклонам и сега реално зоки ти си го поминал тој пат кога сте снимале со Бранко Црвенковски и натам. Сега, значи треба биде човек и реален и фер, колку ние да сме гледани. Треба симнеш капа да кажеш секоја чест. Така. Некој го сака, некој не го сака. И тоа е тоа. Е, Максим. Максим, мислам, како да нема почит човек за него. Напред пиля ми вика, пишува дека се ебам по лифтови. Тацка се ебеш. Имаш фетиши за лифтови. Е, чеки се, сериозно, малце, за книга ја прешуваат луѓето и стварно ми е драго што имате интересирани. Дали ке ставиш реклама за избори? Чеки. Дали ќе ставиш реклама за избори на подкастот за добри пари? Не, апсолутно не. Значи, ни една политичка партија не би ја поддржала на мојот подкаст или на мојата социјална мрежа директно сега. Али, што е моментов? Ако понатаму моето убедување кон некоја политичка партија, ја одлучам да ги поддржам јавно, тоа не значи дека сум се продал за пари. Туку секој од нас трнете сами по себе, така? Имате убедување дека ви се свиѓа СДСМ или ви се свиѓа ВМРО. Што продадени сте вие на партијата, некој ве купил. Во мојава ситуација, јас немам изградено став, измешани се сите работи у моментов и не сакам да подржам никого, но како професионалец, на мојот подкаст има место за секого. И се додека се држат на мојот концепт. Ако некој тука проба и прерасне да се препукава политички или да не знам да навредува или што и да е, јас ќе го прекинам тоа и ја не гледам ништо страшно во тоа. Значи, ја верувам и знам дека во минатото, не во минатото, и се уште. Телевизиите се корумпирани, взимаат пари, и сега ние сме гледан медиуми, очекува дека сме и ние. Ама ние изградивме се сами. Нас, трнете само по оваа логика, имаме спонзори, монетизација, вие сте тука како поддршка, и се тоа правиме честно, поштено сами. Зошто би се продале, ако веќе се продаваме? Која сума на пари треба за нас да не купи, за да се продадеме, и ние да ви изгубиме вас? Ето така, дали има реалност? Колку интелигентен. Ама не, ај пишете се у коментар, ева вака срочено. Дали вие на моје место би се продале за пари? Кога ние имаме чиста, не треба отчет на никого да даваш, си стиаме кога сакаме, како сакаме, сме купиле камери, сме направиле простор и сега кога е избори, ние да се продадеме. Ама тоа не значи дека јас нема да му дадам шанса, дај Боже, не јас да му дадам шанса, еве мене да ми даде да дое Мицкоски, да дое Пасиев беше, да не даде да дое Пендаровски, да дое Максим, зашто да не, нека, тоа е. Така е, се да кажем за книги, бе. Имаме многу голема заинтересеност, баш ми е драго. Значи, книгите може да се ги порачате од 11. октомври АД Прилеп, тоа е печатница, на телефон 076-444-792, ке ја побарате госпоѓа Паце Милевска и ке се договорите за книгите да си ги купите. А овие нашите книги што ги добивте, ке ми пишете во инбокс и јас го имам тука името и презимијата ваше и ке ви ги дадам кај да сте, ке ви ги донесам. Ете, тоа беше Срцка 12 часота. Срцка премиера си даја отказ. Ти кога ги си дадеш отказ? Кој премиер? Оставка даде отказ па ја. Кога? Димитър Ковачевски. Кога? Си даде отказ? От оставка? Стварно? Техничка влада имаме, срс ништо не пратиш. Ау, да бе. Па дали Албанец е премиер? Па Тала Джофери. Па добро. Да живе Учука. И партијата. Звездите не вика сега да дзвона може ли? Кога си сам? Бо, и тажно е Тони се. Зем. Еј, Тони Зен, ама со тебе. Да. У безлими трагови каме Тони. Беше комишал ново лисича. Знаеш дека треба? Сакаш да му се име на Тони? Да, не знам кај живе. Ја ќе му се име на Тони. Ама многу сварно, бе, сварно. Скрос. Дечки, кога заврши подкастот 10-2 учери од DVN во Beverly Hills, ке ви подарам и јас преко мојот Instagram профил, кој моментално е заклучен затоа што ме малтетирате, ми пишувате пораки у три ноке, у пет са бајле, а звездата спие. А ти си по лифтови. А јас сум по лифтови, се рокам и плескам. Дали си пробал да го викнеш? Ај, нема веса сега. Кого? Да не оцрнувам, ја здрави живи. Не сакам да бидам таков.
Да привршуваме, зашко? Ајде, да. Доволно е 2 сати, 12 сати. Доволно е, уморив. Утре треба да тераме. Мислам дека се позабавувавме. Да. Се што беше кажано на овој... не гледа држичка? 3000 срцка. А, добро. Луѓе, стварно ми е многу кеф што не поддржуваат и многу сме благодарни што еве година дена помина. Така, неш дека преме година дена у февруар. Колко? Година. Ау, ке, имаме журка. Ајде направиме журка. Не, немам енергија да го организирам тоа. Добре, па ти. Ајде ке направиме за крај на сезона, сакаш? Може. Ама со сите вас да ја поканиме. Направиме во некоја дискотека No Limit Party. Секс. Смем да кажам дрога. Не, никако дрога. Никако дрога. Алкохол да кажам, не смеме ли тоа. Може, па нешто. Само водичка и многу секс. Не, како викаше Карло Бос, вило на водно, свига се поебу. А ако видиме Карла Боска, не спојаме сите, сум будала. Луѓе, фала ви што бевте уште еден лабав, интересен подкаст. Само да кажам на крај, мега мобил, девојката што мислам дека веќе ми пиша, да се ги подигне слушалките во нивната мобилара. Повторувам седми пат, аеродром, на самиот булевар, тука одма до Хепи кафичот или до Палма. Не можете да ја промашите. Учерите... Си запишавме? Да, запишавме се се, ке ги добиете утре попладна, више се достапне во DVN да се ги земете. Книгите се запишани, пишете ме во инбокс, јас ке се обидам да ви ги доставам. И тоа е тоа. Бидете ми здрави и живи, луѓе мои, одморете се викендов. Понеделник би очекувам во голем број, 21 часот, Даниел Арсовски, граначалничка на Скопје. Мислам дека ќе направиме добри бројки, ќе имаме сериозно добар муавет. Мислам да ми е во живо? Па да. Ја немам видено на вакво. Пријатна жена, мене многу ја впечаток ми остави пријатска, се запознавме. И едве чекам да дојде да гостува во подкастов. Поздравете ги дома сите што не гледаат. Знаеш, имам една идеја. Ќе ја кажи ми не ако ја запознам некоја здравија, сакам луѓе ја лично да се заангажирам да отвориме гробишта за домашни миленици. Само во Скопје нема, у Македонија тоа не постои. Се дека во свет има и многу ми пишуваат дека немаат кај да ги погребаат животните. Замисли, чуваш кучо од 12 години, кој дете се го чуваш дома, и не, кај го флаш во контейнер. Не, не, па кај да го погребаш. На водно е забрането, во паркове е забрането, да отвориме едно гробиште за миленици, каде што нашите домашни миленичиња ќе имаат спокојна душа и мир. Ти имам добра идеја? Да. Па стварно. И се не де Боже да ја спомнам нала. Ја чувате дома како бебе, така. И се најдеш нала умира од старост, како и да е животот е тоа, и ти кај ќе однесеш у контейнер у кебе. Катастрофа. Не, за тоа стажи. Не, не. За домашни миленици гробиш така сте запишете во инбокс, да направиме петиција. Ке ми се скрати живот. Петицијата ќе однесам кај градоначалничката на Скопје. Еве ќе ја прашам јас во понеделник. Дали такво нешто е возможно? Да. У Париз се најактуелни атракција се гробиштата отворени 1800 и некоја, Лондон исто, секоја метропола голема има гробишта за домашни миленици. Ајде ќе ја прашам, потсетиме само. Тоа е многу хумано. Да се запишам да, у темите. Запиши се, да. Разговараме. И сериозно е таа тема, многу. Да. Океј, така. Ме интересира. Еве ја чувам куче, ти чуваш куче, многу луѓе чуваат куче, птица, мачка, желка. Па зошто да ги фрлам во контейнер? Не е тоа за мене нормално, а не смеш да ги закупаш. Дека зашто е забранет. Да. Благодарам, јас сум многу паметен ветеринар лекар. Добра ми ноќ, бидете ми добри, позитивни. Чао, Марта. Чао. Ставите лайк. Тецка, Марта многу спија. Вие денеска сте се рокали, а ти тврдам. Тецка добијам има. Па шума врска. И теча. Па не, само вагината се секи. Доста е, престани. Чао, дечки, добра ноќ, се гледаме во нов подкаст, ке имаме видеа. Чао, fuck you, I'm a superstar. Ау, извини, стој, не пред понеделник, се гледаме, не дали да бираме заедно коло од AutoWeld, ве молам да бидете во голема бројка, за да имам многу коментари и да ми помогнете во изборот на новата кола што треба да ја земам од AutoWeld. Чао! Кис!